Хей-хей-хей, Пандамониум радио шоу, сезона број 3, епизода број 87. Здраво и добро дојавте во шинни издание на нашиот подкаст. Јас сум Дарко Ерис Креч и ова до мене е мојот човек Трајче и Кейт Активити. Здраво, Трајче. Здраво, Дарко. Здраво, Пандамониум радио екипо. Се надам дека сте добро. 87 епизода, Дарко конечно го сгреши интрото. Не, да навиваме на тоа. Не сакаш да го пресними. Отидовме, went through with it. Идеме. Станали сме многу рано, пиеме Red Bull 11 са Вајле. Реално. Навор е многу топло, пука сонце, многу убаво. Онака спиен само неколку сати, станав свеж. Ја уште имам предебели бутки, не можам да носам шорт на емисијава, нервозен сум. Еј, имам среќа дека сум тука малце попозади, скрием позади лаптопот и не морам толку да обрнувам внимание на аутфитот и на сите ствари, али ти пази се, брат. Реално. Кај си поголем, уште си у гроплан тука, пред мене. Мајка ми еднаш ми има прашано, вика, зашо вика, кога седиш на акушерски стол, вика си на подкаст. Тука сме, вторнички, снимаме епизода, сакаме да завршиме третата сезона во полна пареа, со редовно снимање и со добри епизоди. Јоп. Зборавме преходниот пат за стварите кои се дешава, сите ствари кои ги искусивме преходниот период. За мене следат и уште неколку интересни ствари след овој месец, крајот на мај, почетокот на јуни исто така. Ќе збориме за тоа во следните епизоди, се разбира. Али мислам дека е добар ден денес кога да направиме онака некој рикеп на не на стварите што ги правевме, него на музиката која слушавме и музиката која излезе последниот месец, бидејќи зборевме дека немавме редовни епизоди, имавме спешалс, имавме линкап, имавме такви ствари и немавме онака го немавме на момент на класично представување на новите изданија на почетокот или на крајот на секој епизод, кој што го правевме тоа во втора сезона и можеби на почетокот на трета. Така да добро е вака од време на време еднаш на 4-5-6 недели да направиме на рекапитулација на тоа што издрело, тоа што ние го слушавме. Иако ќе кажам дека не е ништо што мора да се спомне или што мора да се преслуша, али ипак излегува ствари кои не се во ротација, нова музика за слушање. Абсолютно, да. Јас се вратив искрено на некои постари ствари, али ќе збориме за тоа во текот на оваа епизода. Дали нешто се пушти на Discord-ов интересно и дали има некој проект кој, да речеме, го одбележа последниот месец според тоа што читаш на Discord? Дали имаш онака еден проект кој го збора поише луѓе, кој им се свигаше на поише луѓе и кој, не знам, онака доби некој поголемо внимание од нашата комјунити? Морам да бидам искрен. Последниве две недели не сум нешто преактивен на Дискорд, онака ме нема, пошто и преку викенди ми се дешаваа ствари некако. Имав полни недели онака без стоп, значи и со Атина и со све тоа што се дешаваше и не сум имал време да седнам и да разгледам, ама знам дека е активен, знам дека Дискордот е прилично активен, онака луѓе зборат и меѓу себе. И немам нешто приметено кое што, например, може би има вакво, ама во New Releases, онака, отворив чисто да видам што се како. Знам дека ти имаше постирано доста ствари таму предходниот петок, може би. И не знам, ја барем лично, вака од моја гледна точка, по тоа што приметив последно вака, и мислејќи од целата, мислам, од лична гледна точка, дека и бевме на Conway и све тоа, мислам дека е новиот албум на Conway, Won't He Do It. Немаме шанса да го прокоментираме овде, ама мислам дека тоа е еден од проектите, барем вака мене, ми остане некако највоочлив и дури и кога идевме кон Атина, кога се враѓавме назад, го зборевме, го слушавме. И уште некако, например, со некој близок круг на луѓе, као уште зборам за тој албум, и мислам дека мене лично тој највише ми остави впечаток. Но, затоа што ме прашам, морам да идам во Discord и да убава да проверам. Тоа валја ќе се деси денес, утре евентуално. И да сум back on track онака со луѓето и да се вратам. Си правам муавете да збориме кој што си збориме за музика. Најчесто прво ги обработуваме албумите, после сингловите, дури така и го спремивме ова пред 10 минути. Јоп. Али сега го зборевме ова, мене ми текна дека имаше доста интересни синглови кои излегоа. Пред се ми текна на синглот на Lil Durk и J. Cole. И мислам дека може да почнеме да спомнеме неколку синглови. Знам дека ти имаш една песна на која се закачен периодов. Јас имам неколку. Слушав малце трап, слушав малце регетон, слушам афро цело време, така да ја можам да спомнам некои синглови, па после да се пребациме на албумите кои ги имаме спремно. Може? Може, апсолутно. Збориме за песната на Lil Durk и J. Cole, синглот All My Life. Са бајле го слушав и брат ми го си ја пее, што ми беше изненадувачки, викам, еј, поштуеш? Вика, да бе, брат, добра песна.
А дали ја слушаш на песната, дали го гледаш спотот? Не, брат. Тоа ми е онака, може би првиот пат кога не бев воопшто заинтересиран да пуштам J. Cole песна. У смисла J. Cole. Валја е Lil Durk, мислам, знам дека Lil Durk извади и албум сега. Тоа беше сингл, најава за да. Албумот, кој, извинете само секунда, се вика Almost Healed. Almost Healed, да. Го слушав и кај Академикс на интервју, збори дека имал долги сесии со психолог, дека имал хилинг, дека имал си го лечил своето ментално и емоционално здравје, што е за огромен респект, посебно за човек кој Lil Durk, кој не знам дали многу од младите луѓе знаат дека он се појави исто време со Chief Keef, као дел од Shrek Movement, од 2012-2013 година. This Ain't What You Want, се секијам на конкретно на твој најголем сингл. Хит онака, да, дори и може би онака и своје времено и еден... Поголемо од многу сеја што имаат култ и класик. Точно. Она, статус, да. Сакав да го кажам. И после имаше се реинведна повторно кон 2018-2019 и неговиот надимак е The Voice, The Voice of the Streets, The Voice of the Trenches. И тоа е за респект. Али знаеме си да ствари што се случуваат во Америка, убиството на King Von, цел тој rap beef, street beef, многу убиства последно време, мислам дека тоа што го прави Lil Durk овде за сам себе, пред се, за својата фамилија, лично збориме, не збориме за музиката, е многу важно и се надам дека ќе биде добар пример и за сите оние кои го слушаат и го идолизираат на некој начин, бидејќи стварно е, има таков статус некако во... Посебно во Америка мислам дека има таков статус на made man from the streets, from the trenches, и ги репрезентира своите почетоци на некој начин, но своите луѓе кои се уште на улицата. Со тоа, албумот иде за овој петок, мене Викенд, посебно ваков турбулентен период, не ми е за слушање на ваква музика. Предпоставам дека ова излезеше кога бев му ковид, која се осекав ја така некако. Така. Ке ми легнеше многу боље, го немам ни преслушан албумот, али морам да кажам дека синглот All My Life, кој беше најава за самиот албум, е одличен. И J. Cole, и Lil Durk, позитивна порака, рефрен со пеење на хорот деца, интересни punchlines, интересна тема се обработува, тоа е темата у ствари дека J. Cole вика, Lil Durk ми се јави дека ми кажа дека као he's healing, се сака да направиме нешто позитивно, сака да направиме нешто добро за младите и морав да хопнам. Онаки мило ми е дека мојот човек се... Ама зашо е J. Cole човекот сите што му пружат рака за такво нешто, бе, брат? Исто да беше исто 21 Savage, брат. Се осекам дека исто да е... Тоа е ликот, брат, кој... Recurring pattern, каде разбираш? Би требало да се обрати Lil Durk? Па да, реално, ама мислам дека... Кој е најконшиус рапер од најпознатите рапери под наводници? Тоа сакам да ти кажам. Као дури, например, заради тоа, да не се навраќам на обети, ама тоа само ти покажува колку е голем J. Cole, брат. Може би е, например, най-ванила од сите, најобичен од сите, најрапер рапер. Што ти се ванила изразов, брат? Не сме го изкористил во муабет. Не е ванила, не значи тоа, брат. В смисла, ама сакам да кажам дека е... Не мек. Едноставно, као рапер, као го има най-базичниот поглед и најбазичниот вако ко рапер, ко целиот имидж му е вако, ама пораката која што ја пренесува и силината која што има и целата тежина која што ја држи е огромна. Тоа сам да кажам дека може би и тоа на пример е тоа што го прави J. Cole. Неговата скромност, неговата енергија која што може секогаш да ја дае и на пример дури и рапери и трапери ко 21 Savage, ко Lil Durk да му придат нему и да прават муабет, бидејќи знаат е човекот од кој што може да земат најголем инсайт за нешто кога ќе сакаат промена да направат, бидејќи он бил early on човекот кој што ја направил таа промена и си рекол фак ја останувам овде во овој покет и ќе направам све за да успеам со него. Да, реално и генерациски треба се слични со Lil Durk, ама Cole изгледа на многу по созрен под наводници. Апсолутно, да, тоа ми беше поентата, дека пак на крај Lil Durk покажува некаков humility онака и се едноставно го поканува J. Cole и му вика ми треба нешто позитивно и тоа е тоа. Ја немам слушаната драгата, ќе ја чујам дефинитивно. Знам Дарко ми ја прати збореше. Ја прати Марса, ја прати да, и многу луѓе на Марса ја прати во групата онака од нигде никаде и добра трака ми се свиѓа. Не успеав ни тоаш да ја чујам, ама ќе ја чујам и може ќе се навратам следна епизода да кажам нешто за неа. Го читам и текстот, има добри ствари, лесна е песната за слушање, убава, позитивна и се надевам дека ќе го добие
да речеме комерцијалниот успех и ќе стигне до местата кај што стигаат и другите песни. Да, на дај боже да го има онака истиот импакт кој што го имаше Алат на пример за 21 онака. Брат има 47 милиони на Spotify. Веќе? Да. Не е стара една недела. 12 мај. Не, па не. Па не. 3 недели се тоа. 3. Добро. Океј. Okay. Не, сакам да кажам дека мило ми е дека е тоа така, брат. Треба да има ваква музика, треба да има поголем рич. Јако пак ќе кажам, не го преслушав албумот, мислам дека нема ни да го преслушам за убрзо време. Али мило ми е дека Lil Durk видим лично го прави тоа што го прави, се осеќа како што се осеќа и се надам дека неговата порака, овој новиот новата порака дека ќе стигне исто таму кај што стига и претходните пораки кои можеби не беа толку позитивни, али не може да се негира дека тоа е лайфстајл таму нивен негов на крајот денот. Добре. И тоа е и тоа е тоа, ама сега сум среќен за нова фаза на Дрк. Апсолутно, само тоа ми беше и онака. Се надевам дека кога еве би го преслушал албумот од чиста причина дека се надевам дека нема да сретнам лајнс за како слайдале на Опс и како слайда на Опс сега во ова време, ме разбираш како. Пошто голем дел од нив, еве на пример и G Herbo е во истиот дури биле дел од истата група, кружеле со истите луѓе и се дружеле со истите луѓе. Мене тоа ми е онака целата таа иронија во сето тоа, како ова е сега хит синглот, ама некаде у тие 20 песни колку траки има на албумот, 100% ќе има некоја кај што пак слайдаат на оповите, ме разбираш дека таа е културата у која што живеат и е многу контрадикторно на тоа што се збори во најголемата песна на твојот албум. Дури во насловот. Као дури да, и се надаваш дека што луѓето дека нема стигна до 20-та песна да го чуе тој лајн што кажа. Тоа ми е, се надевам дека не е тоа случајот сега со Lil Durk, значи само карикирам. Бидејќи тоа го има G Herbo направено, не се викаше Voice of the Streets и претходниот со Lil Baby, не се викаше нешто така албум? Не, The Voice and the Hero. The Voice and the Hero. Да, добро, дека се нивните надимаци да. Валјда тоа, улични. Добро, окей. Okay. The Voice of the Hero си, да. Не знам, се надевам дека не го има тоа, се надевам дека, ете, и тоа го зборевме дека не треба поише conscience, не треба поише онака субстанца во музиката. Ако Lil Durk е еден од првите тие големи артисти со комерцијален успех да го направи се во ова, барем за неговата средина, а неговата средина е многу онака само зло, као човеков потекнува од Oblock, од Чикаго е, Southside Чикаго е, најсериозното, Murder Capital е на свет, ме разбираш, као пресериозна работа. Ако он, кој што е репрезент и е олицетворение на тој стрит имидж, и сето тоа што го има правено за сега да стигне кај што е, ја има оваа промена и он е примерот за тоа. Топ. I'm all for it, ме разбираш. Само се надевам дека нема такви контрадикторни песни каде што се збори с противното, него ли пораката која што се пренесува овде. Ќе преслушаме, па ќе искоментираме некоја следна епизода. Апсолутно. Се надевам у трета сезона, ако не, здравје четврта сезона Discord. Yes, sir. Или слично. Кажи ми, кој е твојот најслушан сингл последниве неколку денови? Дарко не знае како се чувствува за ова. Му го пратив вчера или завчера, поима немам, му кажав дека константно го вртам од која искочи. Не е ни толку нов, мислам дека е свеж 2-3 дена, мислам дека се ја искочи. Барем ја го видов која искочи спотот. Збориме за новата песна на Diddy, City Girls и Fabulous, Act Bad, која што мене ми е огромен бенгер. Као, одамна неам слушано ваков тип на музика, ама не знам зошто ова ептен ми се загачи онака и ми вибрира многу добро. Као, Ја слушав првиот пат валјда и спотот, не знам зашто шо бара Диди гол у спот, не кем тоа да го гледам, среќа е blurred out. Ама спотов има некоја таква чудна енергија, го има тоа како бели моментот, онака со проверив да не е Хайп Вилиамс, да не има нешто направено, пошто Диди има снимено порано со Хайп Вилиамс. Hit Me Now е од Хайп Вилиамс. Има многу ствари и си викам окей, да не е нешто од Хайп, не е беше од Хайп. Ама онака влага Лосо, влага City Girls, влага топ. Ми се свигаше Young Miami исто така многу добро, се носи добро со флоуто на Диди. И тогаш и сватив дека уствари се заедно. Ја не знаев дека они се заедно, како сега биле пар, поима немам, не се замарам со такви работи. И како целата енергија на песната ми се свига. Fabulous ми е најдобар таму. Се разбирам. Како она класик ми е скрос и си викам во мене ми функционира, како ама многу ме изнервира во тој момент, онака тоа што ми го каже. Ја на Дарко хајпнат, му ја пуштам песна на Вибер. Викам, братле, вртам, викам од Сабајле, викам, многу е добра. И ми ја пушти, после две минути ми враќа. Па да, брат, ама како музика за стари луѓе. Ова е модерна музика за стари модерна луѓе. Модерна музика за стари луѓе, онака.
И ме удри, не знаеш колку тоа, брат. Онака си викам, дем, брат, стварно, као, и има таа Нью-Йорк енергија, дека тројцата се од Нью-Йорк, нормално. Фебеле се таков кој што рапуе, нели, секаде чуден на трап битови, брат, која рапуе на такви брзи, посебно на комерцијални. Ама функционира, ама навикнат сум, дека јас сум навикнат да го слушам Лоусо, брат. Ако некој дојде 17-18 годишен, ќе му биде, не знам што ќе му биде. Не, не го знаат Фебелес, брат. Тоа сакам да ти кажам. И за тоа сакам да кажам дека онака, кога Фебелес рапува на таков бит, што уствари е клубски... Он рапува, како? Рап, не, самото флоу и самиот него вокал и самото тоа што Диди е на песнава, брат, автоматски го преда е бумерски. Да, да. Верувам дека не е релевантно ова за I See City Girls, може би се релевантни за некои помлади девојки што слушаат хип-хоп, трап, шо и да е, ама так. Дека Диди Фебелес спробува да направат нешто модерно, шо не дека так. Ми смета, ама мислам дека не е тоа што, пример, не мога да се стави на рап кавијар или нема о, да... Или ако го пуштам, нема никој од младиве да го знае, а може некој постар да му фати јуво, онака. Дефинитивно. Постар зборам наша генерација или да, постар. Да. Или може би малце помлад, бидејќи само тоа што го слушам битот и го слушам Фебулос као рапува на него, ми е многу... Out of place ми е он, брат. Не, не дека не е добар, него... Да бе, да, те разбирам. Контекстуално не може много да ги спојам у глава тие две работи. 2012-та, кога Диди правеше музика со Френч Монтана на Лекс Лугер битот или на Майкл Мериди, да, не знам... Абсолютно. Имаше многу повише логика. 10 години покасно, yep. Сличен рецепт, со звук што не е ни толку свеж, не знам. Ми се свига песната, не ми е лоша, ама не гледам никаква примена на истата, брат, искрено. Не, не, те разбирам тотално. И тоа е работата дека... Едноставно таков чуден бенгер ми, ама мене сваќам дека ми е бенгер. И морам да ти кажам, отворив сега за да видам дали ќе се најде овде, ама сега за сега не ја гледам. Пошто, ама не знам и кога ја апдейтираат. Не, нова, да. Јас ја слушав пред некој ден која трчав и сега гледам дека е нова. Ама гледам All My Life дека е прва горе стајана. Зборам за репке вер за прилиса. Може да зборим и за неја, ако сакаш. Доста нерелевантна за мене лично. Ама гледам дека она репрезентира прилиста... Извинете. Репрезентира нешто што е Вајда Бенгин у Америка. И... Што е, брат? Не знам што да кажам, брат. Значи, гледа ги песниме, брат. Нереално. Значи, пичи се Next Eggplants, Young Nudin, 21 Savage, от албумот Gumbo, шо го зборевме, нега скрос рандом, брат. Абе, че е малце, ја морам да кажам дека Passion Fruit од овој албум ја убивам од слушање, брат. Не се секијам која беш. Ballin' baby girl, yes, I can see it. О, много е то. Ја има бе, 18-та, бе, брат. Не си ја приметил. 18-та е. Fire. Ликор сам, Глорила, предходно Секси Ред, Ники Минаш и Тейк Ит, Паунд Таун 2, после тоа Слат Ми Аут, Енели Чопа, после тоа Шейк Сам, Да Бейби. Абе, ја има Ект Бе, брат. Тоа ти викам, 18-та. Крш, брат, крш плейлистата, нема врска. Уште ја има Спин Баут Ју, брат. Од толку време нема нова трака искочена. Не, Спин Баут Ју остана трака со најголем реплей велју од целиот проект, од Her Loss. Извинете. Дефинитивно, брат, уште на прво слушање го... Таа ми одскокна најмногу и остана, брат, до ден денес не досадува и тоа е тоа, нека, како нема... А ти е go-to од целиот албум? Да, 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 Her Loss, да е. Highlights, и тоа одскокнува, нека, од сите други. Нема врска, мабатот ми беше тоа, дека Fabulous, Diddy, таков бит, окей, може да се проба да се пушти, ама мислам дека... Може да прашам и од Дискорд, или нека ни пише некој на YouTube или на Дискорд дали као прво ја слушна песната, дали која слушна му значи нешто, дали му се свиги или не. И дали би го слушал тоа, онака, дали би го пуштал пак. Не знам, немаме доволно зборено за Лоусо, мислам, немаме доволно зборено, немаме зашо да збориме доволно за Лоусо, ама Лоусо е еден како многу чуден покет, онака, у целиот жанр, ама и посебно у Нью Йорк сцената, онака, дека... Знаеме дека е кај нас билавет, као ние го сакаме многу и го слушаме многу. Окей, фанови сме на Лоусо. Исто, као можам, например, истата љубов што имам за Френч, можам да кажам дека имам истата љубов и за Фебелес. Дури за Фебелес поише. Да, сигурно и поише за Фебелес, дека онака, као, уше толку по-андерейтете до тоа што у In the Grand Scheme of Things. Да, окей, има албуми, има све, и има огромен успех, со тоа што човеков више скоро 25 години у кариера, као првиот албум е 2000 години. Да, 2003-та е Breathe, мислам, дека. Да, и као...
Уште од тогаш си имал свое движење, си имал свој звук, си го имал тоа. И сега, например, 20 кусур години после, после сето тоа, уште прави музика и уште може да, барем на некој и на, на својата кор фан база да звучи онака свежо, ме разбираш? Мене ми звучи свежо, мене ми е лоусоу, мене ми е топ, ама сваќам, например, тоа што кажаш дека нема меса пил посебно за младите. Не гледам ја како би им се свијало, дека едноставно не се навикнати на тоа да го слушаат. Не е нешто до кое што би го слушале секој ден. Слично ова се случуваше тој период 2007-2008, па дури и 2010-2011-2012 година, која, пример, 50 на траката со Soulja Boy, Min Mac или како се викаш, или па дури 50 на Hate Being Sober. Chief Keef, тоа ќе велев, да. 50 не е пригоден за тоа таму, брат. Да, тоа знаеш, знаеме зошто беше таму. Вискалифата. Вискалифа е, да речеме, измеѓу генерација од 50 и од Chief Keef. И Вискалифа беше тоа што уште свеши, тоа што само што се појави. 50 е друго, брат. И за тоа, например, таа паралелно можам да не се сеќам на други песни од тој период, бидејќи имаше многу такви, ама сите се заборавени после 15 години, бидејќи тоа беше само обид на луѓе од постарата генерација што имале некој звук да се закачат на нешто ново. Yep. Пак ќе кажам, ова не е ни толку свежо, брат. Hate Being Sober кој излезе беше свежо, дека беше ново. Овој звук, да, ова е веќе чуено многу пати. Мене бидот ме потсеќа на Апот Карди Били, на нешто такво како на No Limit, на Plain Jane, као... Да, на нешто ап темпо, на нешто прзо. Тоа е на 85 BPM трап. Најверојатно тоа е звукот на модерен звук, инспириран од 36 Mafia или такво нешто, појма не. Така. Али често го има во музиката што ја пуштаме ние, и пуштам јас еден таков покет, имаме едно 5-6 песни, 10 може да у ротација овој стил, ќе ја пробам песна, па ќе видиме што ќе се деси. Дури и слично ми со Best Friend од Доджа Кет и Сауири, и да, мање више тука негде се наоѓа. Ќе видиме. Немаме одамна зборено вака за сингл, за синглови, тоест. Да, излегуваше негу синглови од британската сцена, NSG, нов сингл, спотот им е сниман на стадионот на Арсенал, интересен момент, дечки да се од Лондон, наверојатно се навивачи на Арсенал. Песната сега за сега не ме ништо посебно, само 2-3 дена се поминати. МХ извади нов сингл, исто така, заборев да го спомнам синглот на Lil Baby, кој исто така се најде на Rap Caviar, го слушав пред некој ден, ја слушав плейлистата. Се вика Go Hard, и ми е едно од најдобрите Lil Baby траки кои ги имам слушаното последнава година, сигурно може би и по-лого време. Бидејќи ме потсеќа на оној Lil Baby од карантин, кој беше управен од 2020-та, најверојатно. Не знам дали ќе остане со мене, дали ќе се закачи, ќе ја пробам да ја пуштам, не мислам дека ќе има добар ефект. И на тоа се сведува, како нема некои синглови, онака, нема нешто што подскокнува. Private Landing од Don Toliver, Justin Bieber и Future, која се најде на албумот на Don Toliver, таа може би онака некој поинтересен трапиш сингл, ама се друго што гледам тука и што слушам тука, едноставно не е тоа. Брат, ја пред некој време, некој ден уствари, ми се пушти сосема рандом една песна која што ја имав и заборавено. И уствари тогаш се сетив дека Lil Baby го знам и пред My Turn и пред 2020. Добро, која? Saint John Trap. Ти текна? Таму е Lil Baby? Таму е Lil Baby, таму има Lil Baby еден верс цел. И као, мислам дека, ама не можам да се сетам на други ствари кај го имам слушано Lil Baby. Као, например, окей, да, се присетив, дури мислам дека го знам и версот таму на Lil Baby, не е ни толку лоша, ама не можам да се сетам на ништо друго од тој период што е извадено од Lil Baby. Као, сваќам дека еден од најголемите моментално, дефинитивно за мене, може би најзаборавлив артист од сите. Дури позаборавлив многу од Гана, така? Гана поише песни знам да набрам. Од Гана сигурно знам 5-6 песни да набрам онака. On top of my head, ме разбираш со име. Иако имам голем... Сеја, например, во последниве 2-3 години, брат, многу имам проблем со запамтување на имиња на песни, брат. Од Гана можам 5, од Lil Baby нема 8, My Turn, брат. Не, онака, My Turn, кој албум само можам да го... Нема... Или, например, заеднички бе песни што ги има. Така, ме разбираш толку. Абе, Drip to Heart и тие. Нормално, добро, тие се... Ајде, нема ги нарачам класици, али се модерн дей класици, да, од тоа време се тие песни кои што онака ќе мислам дека ќе го
ќе го надмине тоа 10 години и уште да се, не да се релевантни, ама уште да се слушаат, уште да има да вадат добра и убава реакција, кошто ние песни од таа ера која кај што ние почнавме 2012-2013 уште не се многу мили и драги кои ги чуеме. Дека баш сега ни се throwbacks, пошто има проведено долг период и ние после 10 години можеме да се навратиме на нив и да се навратиме и на енергијата која што сме имале тогаш кога сме биле помлади и све тоа. На пример кој Шаба од A$AP Ferg. Нешто такво. Апсолутно. Дури малце попозната е Drip to Heart и вади реакција уште брат, е скоро 5 години имаше многу поголем комерцијален успех неголи Шаба. Шаба беше онака Шаба која искочи, може би во Америка имала малце поголем вакво, ама мислам дека тука беше многу помал покет, брат, барем кога се појави. Као, окей, да, ти и преку Trap the Fuck Up, и преку твоето пуштање музика, може би на журки, на луѓето, и бабалот во кој што ние бевме, онака луѓето кои што доаѓаа таму, ја знаја песната и изгледаше многу поголем, ама in the grand scheme of things, на ниво на Македонија, може би. Добро, ама може би истото важи и за Drip to Heart. Во друга соба, на друг подиум, ако се пушти, ќе имам многу слаба реакција и како што може би никаква, много... може би никаква, да. До тој степен кај што онака ќе си кажеш, ти смета онака. Као не ја знаете, да, као не ја знаете, и као не ја знаете песна, ама сваќам дека мене тоа ми се деси, ја имав културен шок викендов, така да вага сум. Сега хоризонтите ми се вага проширени. Наде на good way, ама оке. Okay. Ама тоа е реалноста, брат. Тука живееме, тоа се случува секојдневно. Факт. Тоа што ние живееме у бабл со луѓето со кои се дружиме, музиката што слушаме, луѓето со кои комуницираме на Дискорд, нашите близки и слично, тоа не е реалниот свет во кој живееме. После тоа викендов што го искусив, брат, радо би убавал да живеам, искрено ти кажувам, it's crazy. Нема комфорт, си носи некои убави работи. Така. Знаете, ме сакаш да збориш за тоа? Не, брат. Мислам, нема врска, пев на викендов славе 10 години матура и многу јако тргна денот. Бевме у Барик, шаралту Барик, преубава храна, преубава они угостија луѓето. Тидовме, тргнавме, тидовме у Интермецо и од Интермецо, као шо ќе се прави, морало на селјаш која се заврши, тоа беа зборовите онака. И викам, не знам брат, викам, као стварно, не, у Скопје многу одамна, многу одамна сум бил последен пат на Српско, ма разбираш као општо, нешто балканско, што и да е. И не знам кој од каде спомна, и абе Тања Савич у Привилич. Толку брат, it's over. Отидовме до се јавивме некаде, појма немам каде, отидовме до Ченто. До Ченто отидовме да земеме карти и ваучер за Тања Савич. И ја доживав културен шок, брат. Отидовме таму некој 12 саат, имаше некој хаос, нешто, и ме збуни, викам брат, као да не сум на Привилич, го знам као, знам кај, јам идено по Привилич. Последен пат на Привилич сум бил брат на DJ Static Selecta, брат. Да. Последен пат таму. Многу одамна, брат, 2015. Тоа е 2015, брат. Тоа беше кој излезе Zero to 100 од Drake, се сеќам дека ние... Толку, толку одамна неам идено у Привилич, брат. Не знам, може да ти обиш, Станица гужу имаше, брат. Станица четврток, брат. Spicy Thursday. Станица Савичеве, брат. Crazy. И онака, окей, чекаме, ама ние дека сме со ваучер, не пушти ја напред и текне. Влагаме, брат, ја се занеме в која влегов, знаеш, мислам, ако не сте били у Привилич, нема да коментирам дали е боле или не. А, влагаш, лево идеш, фагеш вака, и одма десно кога ќе свртиш, ти се отвара цело диско и фактички ти си во тој момент позади стејджот, така му доаѓа. И ти доаѓаш влезото од лево од стејджот, позади, и ти се отвара цело диско. Имаш еден брод таков со како со платформи десно, тоест лево. Имаш на средината како ова што е главното, кажеш што има милион народ и тоа десно што е кај вецињето и таа платформа цела, све беше полно дарко. Све. Све, мислам, шаротот Тања Савиш дека продала толку многу карти, не знам што да кажам брат. Але ја паднав у несвест, брат, не ми беше јасно, не качи ја брат на лево, коњо по нешто глупости не дава, флаши некој. Само за нема, ја не слушав ни пратев. Мислам, мање тоа, мање више дека озвучувањето кај нас беше катастрофа. Онака, идеш, знаеш, му беше чудно. Слушаш онака полутивко, можеш да си правиш муабе тука, кај што сме, се свинуеш по скалите, идеш да мочаш, бразиш у ВЦ и само проаѓаш покрај стејджов. Урла, музика најгласно и после пак стивно. И само тој ти е транзитот онака, каде што у еден период имаш од диското, имаш јака гласна музика. Али тоа, многу беше крво. Се заминав неки 3 саца, или не можев да издржам, али културен шок, дечки, онака, не ми се веруваше дека има толкава маса на луѓе што искача
сабота, не знаев кај се све луѓе во искочени ме, разбираш, не ми беше јасно. Сабота у Скопје ми многу божден ден, отсекат ми бил. Пошто на пример не знам од причини вие сте си немаше немало хип-хоп журка никогаш, ја не памтам кога последен пат можеби имало. Имало хип-хоп журка у Скопје у сабота, ме разбираш, и па мање више дури и на пример со електронска музика во некоја таква поголемо диско каде што не треба на пример минус, немам ништо против минус, али вајбот беше сосема поинаков пред тоа за да направам таков чекор да идам у минус, едноставно не е таква енергијата. Али ова беше ептено нака, ме разбираш, и така ми се деси културен шок. Кога Дарко не ми веруваше, требаше видео да праќам, се кладале со Денис дека сум бил на Тања. Не верувам дека ќе стигнеш, брат, искрено. Не верувам дека ќе стигнеш, дека беше многу јак. Не, на многу раки беше више 6 попладне беше така нешто. Па брат, седна. Викам, немаш шанси да стигне овој дел ти. Одеден поручек, it was crazy. Не знам како останав на нозе искрено цела вечер. Мајко, прости ми. Ама тоа се дешава, 10 години матура, shout out to the guys. Многу боси. Мислам, кога ќе кажам 10 години матура, не беше никаков договор. Се погодивме дека живееме толку многу различни животи и луѓе меѓу нас се немаа видено 10 години буквално од кога била матурската. Се погоди некако датумов, викам, ајде, и преубава. Абе, спонтано се собрашу другарите. И само со другарите, не беше цела генерација, туку бевме тие најблиските 5 луѓе што сме од генерација од средно. Се собравме, кафана, кафич, диско, топ. Добри шумови се правиа, се подсеќавте на старите моменти, на... Брат, ама знаеш како? Еден од нас е кардиохирург, друг има почнат о свој бизнес, третиот си тера нешто, четвртиот си тера бизнес, има дет. Многу различни ствари, многу различни from all walks of life. Више толку сме онака насекаде, брат, што... Знам, брат, истото важи за моето друштво од средно. Скрос, значи, сосема поразлична енергија, онака, не можам да се понашам со нив исто кој што се понашам со тебе. Сосем друга е енергијата ме, разбираш, други се муабетите, секој други различни работи го копка, да има други ствари да си каже, му се дешаваат едноставно на дневна база, ни се дешаваат многу различни ствари. Разбираш, не, за мене неописливи и моите за нив неописливи. Како ти се дешава тебе тоа во понеделник или вторник, зашто си имаш емисија? Човеков има дете дома, ме разбираш, има други обврски, едноставно сосема поинаква динамика на живот, и тоа беше тоа цело време, брат. 10, она буквално бевме некаде околу 15-16 сати заедно, брат, и само тоа, муабети за накрај тука да се вратиме. Правевме муабет, чилавме до ниедно време, онака, и good times, брат. Good times. 10 години матура, fuck it, тоа. Супер, честитки. Фала. Ајде се вратиме на албумиме, може? Ја не правам рикеп, имав убав викенд. Ке зборам следен епизод, ке правам поголем рикеп на сите ствари кои се ми се дешаваат периодов. Таман. Ке збориме уште за синглови? Мислам дека не, освен дека немаш ти некој да спомнеш. Искрено не. Има албуми многу кои што... Знам дека и ти ги прати у Дискордот. Албуми кои што имаат искочен во тегов на месецов, онака, бидејќи, кој што кажа Дарко, немаме правим доволно време рикеп. Сакавме чисто да ги спомнеме, да им даеме шајн. Не е нешто кое што... Еј, не можете да живеете без албумов, ама се ствари кои што, например, нас не влегли у радар, ги имаме прослушано. Па и, може би да кажам, еден од нив, например, кој што, онака, е доволно озборуван, може би е најголемиот релиз од сите. Да почнеме од таму. Иако може би не е хип-хоп, иако има хип-хоп артист. Не бе го класифицирал јако ко хип-хоп, иако потекно е од хип-хоп светот. Кейтра Мине. Кейтра Нада, а Мине, под дуото Кейтра Мине, го извадија исто имениот албум, Кейтра Мине. Кој што не би рекол дека беше долго очекуван, во смисла извадија еден сингл и после месец дена го извадија и албумот. И направи некаков рипл ефект, мислам рипл ефект, направи некаков бас уште која стаја, барем она на тие пејџови, ја што ги следам за музика, на Твитер, луѓе како реагира, као демека и summer music, и топ ќе биде, одлично е за лето ова ни требаше. И мислам дека и тоа беше и целта на Кейтра Нада и на Амина, да извадат summer music, дефинитивно таква позитивна, топла музика, која што може би, например, нема, она, не се седли да биде као класифицирана, као, и она да има лейбл као афро музика, например, дека афро музика, ама пијано музика, дори па и техно музика, онака повише се асоцира со летниот период, ама Кейтра Мине е еден таков артист и таков продуцент кој што... Кейтра Нада. Да, Кейтра Нада, пардон, е каде што... Неговиот вајб е таков, мене ми е многу баунси, многу ми е летен, многу ми е весел, пред се топол. И... А Мине, во поглед на тоа, колку
знае да биде colorful со неговите flows, со неговите тематики, со начинот на кој што неговото delivery онака, и начинот на кој што имаме 2-3 албуми од него кои што ги имаме изборено овде низ годините на Pandemonium, ги имаме покриено. Интересен спој ми беше, као, ајде да видам што ќе извадат. Прва трака, Forever, ја извадија и залепи добро, искрено. Forever ја вртевме, кој бе ке брат ми на роден ден. Абсолютно, будри многу добро. Значи, врв песна, мене исто ми легна многу добро, Фарел е тука. Врв, баш тоа, ова ми ги крена очекувањата за целиот проект. Абсолютно. И бев возбуден да го преслушам кога го преслушав. И можам да кажам дека не ме разочара искрено. Не ме разочара никако, затоа реков дека не е албум кој што на пример еј мора да го слушаш, ама верувам дека ако го пуштиш ќе го остиш до крај да тера, бидејќи има различни моменти, има ups and downs, има се разрешуваат различни ствари онака, има различни features. Snoop Dogg дури е на албумов на предпоследната трака онака скоро и го завршува некако албумот. Да. Така да има добри интересни моменти на целиот албум, ама на пример не би го класифицирал како хип-хоп. Потекнува од хип-хоп, али е нешто електроник со хип-хоп, значи има некои различни примеси кои што му даваат некако свој собствен шмек. Модерно е, свежо е, летно е, весело, разиграно, тоа што ни треба, брат. Искрено, тоа што ни треба за слушање периодов. Не е нешто што треба ние сега да даваме некоја длабока рецензија, нова хуга, квалитетно или не знам што. Едноставно е добро за слушање. Е добро да, проект абсолютно. Да го пуштиш, 33 минути трае, 11 песни. Лесен е за слушање. Ако пуштиш 5 пати на репит да сврти текот на денот, ако ти правиш нешто друго или си на плажа или си на базен или си не знам кај, нема да ти смета воопшто и ќе ти или ако возиш кола ќе ти прија многу добро, бидејќи јас се така го слушав, дома. Беше сончево, беше убаво. Врти онака и осеќам дека после некој време осеќам дека почнал пак од почеток. И викам дека свири како добро. Да, остај го, да. Као добро, не ми смета воопшто. Пред да почнеме да збориме за музиката, морам да кажам дека каверот премногу ми се свија. Палетата која имаат избрано за проектов многу добро одговара и ептен потсеќа на тоа на вајбот на да. Го дополнува звукот брат. Да, да, да. Дека кога ја слушам песната, овие бои ми се у глава и гледам ни двајца, значи ве молам погледнете го каверот ако не сте го погледнале, може ќе оставиме и за кавер на оваа епизода. Легнете се на розеви лежалки позадината е вајбот брат. Жолто зелено некоја поима немам каква боја е ова. Да, ја и Дарко сме далтонисти, инако не ни замерувајте. Логото со интересни екзотични букви, не можам да кажам точно каков е овој фонт. Некој од дизајнерите може да ми помогне каков тип на фонт е ова, али многу добро изгледа и морам да кажам дека каверот премногу ми се свиѓа и го надополнува звукот и целиот филинг кој го добивам јас со слушање на самиот проект. Така да свакат шанс за каверот, иако едноставен каков што треба да биде за ваков проект, да. Скроз го доловува вајбот на музиката. Апсолутно, согласувам. Тоа што кажа, визуелниот јазик е ист со аудио јазикот. Едноставно, као музиката и каверот имаат истата енергија. И тоа е многу битно. Морам да напоменам дека има и не само, например, не е само bouncy music, не е само up-tempo, има некои ствари кои што се онака и дури и малце побавни. Го има Фреди Гипс овде на албумот, го има Биг Шон на албумот, го има, и има Амарей, Снуп Дог овде. Ама на пример, не знам дали се сеќаваш аутрото на пример е многу чуден хип-хоп джоинт онака од 5 минути и 40 секунди или колку и да е, са вајле баш го слушав и си викам па види, интересен завршеток, бидејќи Кейт Ренада не секогаш е само bounce онака, има песни со Мак Хоми, има песни со Мик Дженкинс. Ме разбираш, имало моменти каде што имало моменти да се рапува. Дури Скепта има рапувано на Кейтра. Не, нема, он мислам дека доаѓа од хип-хопот, брат. Да, он доаѓа од хип-хоп светот и као многу добро ги спојува и тие неговите R&B влијанија со поише аптемпо стварите, со брзите работи и многу добра продукција вади. Ама ми беше интересно дека ова, например, е апла она хип-хоп бит, ме разбираш, дури и некој таков од тој модерниот бум-бап би го нарекол, и Амине одлично се снаоѓа на него, знаеш, дава некоја друга димензија на албумот, да, знаеме дека е многу поразлично неголи скоро целиот вајб на албумов, ама кој аутро еве да ви кажеме дека може и вака да биде, ме разбираш? И некако тие 5 минути ме оставаат да сака, пошел од 5 минути од 33, реално, скоро една седмина од албумот, ме разбираш? Што значи дека ти остава дупка за да сакаш поише од тоа што било до тогаш, аутрото ти е као нешо, као те отфрлам, ама чисто ко те и за нешо друго, ама доволно за да те подсети на тоа старото да сакаш да се вратиш. И ми се свиѓа тоа. Ми се свиѓа како е комплетиран целиот албум,
како тера целиот тек ми се свиѓа, бидејќи на моментот некои дури и заглавуваш не у луп, туку едноставно си не знаеш кога од една песна се прелива у друга. Си вози како што треба. Тоа. И тоа ми се многу свиѓа, брат, дека е таков албум, како не знам, лесене и не треба да биде таков да се фокусираш на него. Единствено нешто кое што сакав да чујам, она кој и кога велам да чуеме да седам ништо друго да не правам и да ја слушам песната, беше аутрото, кај што имаше рап. Другово онака ти влага многу лесно уво, брат, и дури и текстовите не се толку многу тешки за сфаќање. Лесно е. All around, вајбот е многу лесен. Брат, дури на моменти ми не го покажува тоа корни страната негова која е онака како чизи корни, како има некои дури преедноставни рими и збори некои глупости што има. Он еден од луѓето што само кои кажува такви ствари. Има и други рапери и артисти кои го прават тоа, ама он некако и со гласот и со деливери многу поише скокнува на моменти, сум као, брат, боја да не си го кажал ово, или боја да си го сменал, или боја нека скроз да скроз нешто друго да имало тука. Не ми треба ова да го чујам, онака. Да. Ама пак спаѓа во тоа... Дейв е еден од моите омилени артисти кои имаат многу такви моменти. Дейв има многу чизи, она панчлайн, реално, бордерлайн лоши, онака. Не, лоши. Мене, епа, види, сите тие артисти кои што сакаат да бидат ту лирикал и ту вакво да бидат и да не бидат изостајани као рапери, ме разбираш, најчесто се наоѓаат у такви позиции. Тоа се Logic, тоа е, како се викаш ово, Кордеј, тоа е таквите. Кордеј исто така, например, ту Тенс никој не може да му одземе дека е феноменална песна со Андерсон Пак. Ама Кордеј е корни, брат. Да. Општо е корни, ме разбираш, има многу такви моменти кои што се чизи. Две ствари има. Каков човек е, да, каков лик е нека и што пробува да направи. Тоа. Тие две ствари се дека мислам дека тука поише до каков човек. И Дейв на пример има такви моменти што како што збориш бе, брат, што ти е. Тоа нема да го заборавам, брат. Може и се сеќаш и на лајнови. Проба да ме блокира и се јавна Skype. Брат, што ти е, брат? Get off the phone, брат. Што ти е, брат, на Skype ја бараше дека ти блокираш, зашто да го кажеш како punchline у песна, брат. If she says no, you gotta go, брат. Не ме се јабавај, кој ти е тој? Какав скайп да живам? Уше го кажува као добро дека направил ме стоја. Акцијите на скайп рипна. Skyrocketed. Stonks. Никако. Глупости, да се вратиме на ова. Која песна ти отскокнува тука, брат? Од ова? Да. Па, настрана... Let's talk about it. Сакав да биде многу боље, многу боље ја замислував неголи тоа што е уствари. Добра е. Мене ми е добра. Добра е, убава песна е, али очекував нешто да биде во не vibe wise, туку да биде energy wise во стилот на Night Rider, Tom Misch, Freddie Gibbs, со Yusef Days. Не знам дали ја знаеш, таа е од албумот на Tom Misch. Песнава е више стара неколку години. Мислам дека зборавме на почетокот на Пандамониум радио тоа. И мене ми е едно од Фреди Гипс таму ми има еден од најдобрите guest features. Многу добар вајб. Ова е добро. И дури беше чудно, ова беше вториот сингл, брат. Let's Talk About It беше вториот сингл, втората трака беше најавена од целиот албум. Значи искочи Forever и ја најавија знам дека Фреди баш ја имаше и кај него постирано. Втора трака, а мислам дека на пример Која беше ова, имаше една Rebuke беше што ми остави добро вакво и Master P ми се свиѓа со Big Sean, ама ако треба да кажам една, ја кидам со синглот, брат. Синглот ми е онака no miss стварно, као Forever ми е, и не се срамам да кажам, најчесто знаеш она има таков лош момент со синглот да кажеш дека ти овде не се чувствувам така, синглот ми е најдобар дефинитивно и мило ми е дека е сингл, мило ми е дека имаше таков success, да. Имаше, мило ми е дека имаше таков сексес. Го има Фарел, го има 4-бит каунтот, има добар вајп, има све што ти треба у една таква летна трака, брат. И добар репрезент за самиот албум и за енергијата што ја носи. Се слагам. Мене е омилена песна, убедливо омилена од албумов, ми е А. Што влага со еден као реге семпл, една реге, као реге гитарче. Тоа е конкретно, да. Тоа ме онака ми остана најголем впечаток и таа песна најмногу пати ја вратив. И таа ми отскокнува, као тебе, например, што ти отскокнува аутрото, мене таа ми отскокнува. Така. Албумот пак има тој летен вајб, ама е малце поинаку. Slow bounce, да. Ама да, реално албумот втората половина малце е по не е даун темпо, ама е позабавено неголи првата половина. Првата половина е по ап темпо. Класика ке тренада онака. Да, сима тек, заради тоа реков и интересно завршува албумот. Те тера да сакаш поише од тоа што било претходно. Мене трагата ух, како ја се чита ова.
ми остана како најголем хајлајт, иначе се разбира тука Sosa Up, можеби предноставно го има тој афро шмек, ја има Amare тука. Amare тука, да. Значи супер звучи тоа, можеби таа песна конкретно можеби можам да ја убацам во некој друг сет. Rebuke ја спомна Masterpiece, значи ми се свига Tap to Bottom, ми е супер проект и мислам дека вреди да се преслуша во некој убав летен сончев ден, онака да си да биде саундтрек на денот. И свака чаша за албумот. Реално. И требаше тоа. Не, не. Ова се албуми кои што нема да бидат во мейнлайтот, во спотлайтот, ама ќе бидат секад, она, на пример ако гледаме кроз 2023-та, сигурно овој ќе биде спомнат у можеби топ 10, топ 15 албуми, у смисла добар албум е, квалитетен албум е, за тоа што му беше задачата да е, мислам дека ќе има одлично лето. Се надева. Пошто тек сега следува, брат, ке тренадае на сите големи фестивали, точно, брат. Точно, ама тоа е поентата, брат. Значи... Тоа е поентата, тоа го спомнав ми пред камера, Дарко го кажа баш, као демек, ај да не збориме, да ќе збориме на подкаст, да не ги трошиме зборовите. Мене ми е тоа, брат, дека добива огромен пуш, брат, и од самиот ке тренадае, дека настапува на неголемите фестивали, каде што музиката не е само хип-хоп ориентат, туку е многу по на broad audience, значи тука е малце по алтернативно, има луѓе кои што сагаат и електронска музика, ама сагаат и по фанки ствари, по ова ќе им легне овде, иако е хип-хоп, можеби не е сродно со нив. Имаш многу журки приватни од приватен карактер, каде што кај Тренада настапува со многу такви луѓе кои што онака стига на поелитистичко ниво, стига неговата музика, добро комплементира со неговите предходни едити ствари, онака, и као знае да може да ја направи да одскокнува во неговиот сет и да стане хайлайт на одредени луѓе у вечерта, ме разбираш? И тоа е многу добро. Значи, тек сеја ниф им почнува таа летна сезона и дури, например, ја поише ова го замислувам да нема ни турнеја, туку само да има онака фестивал сезон ран, каде што Кейт Ренада ќе опушта албумот, брат. Тоа мислам дека поише саксес ќе донесе за еј која песна, пошто тие луѓе имаат поише за Шазам и се врзани онака дека и електронска музика слушаат и која песна во Шазам бум, Шазам бум, и онака поише некако ќе ги натера да откријат неголи нивните кор фанови. Да, секако нека има европско турнеја, нека има светска турнеја, ама тој ран не треба да остане заборавен дека ќе те нада на секаде ќе биде низ цел свет ќе патува летови и ќе пушта музика на секаде. У prime position да си го пушта албумов, дека и такви ќе бидат сетовите, таква ќе биде енергијата, брат. Скоро, брат, има и други начини, се разбира, ка има ремикси од други DJ-и што ќе ги пуштат на друг исто начин. Така. Нивни флипови, нивни ствари, во скроз друга конотација, во скроз друга публика, во други соби, на други подиуми. И добро ќе биде и Амина да се појави негде на Кетринала на некој голем фестивал. Абсолютно. Surprise Act. Абсолютно, абсолютно. Онака, како... И да рокне има и има секоја и има секоја причина да го направи тоа, ме разбираш, кога имаме албум заедно, зашо не го направиме тоа да се појави на 15 минути некаде и на тие на тој фестивал некому да го направам дено да ја чуе уживо форевам, брат, ме разбираш. Топ. Така да, у добра позиција се, брат. Ми се сиѓа се во ово, ми се сиѓа потегов, онака from a business standpoint, мислам дека и како може да го имаат многу лесно, може да го имаат летово, ме разбираш, да бидат насекаде, да бидат чуени и во живо и во сет, и музиката одма да биде пласирана, дека Кейт Ренада е таков диджей, брат. Кейт Ренада е таков диджей. Кейт Ренада е диджей, каже што стана познат не по неговата продукција, туку по неговите едити, пошто правеше хаус ремикси од диджей, од Джей Дила песни, од R&B миксови правеше, од Алија хитови правеше, све правеше човеков. Онака го имаше на секој алтернативен пејдж на YouTube, имаше Кейт Ренада едитс, има милиони вјуз. И таков диджей, диджеј кој што пласира музика за пуштање и, например, диджејите од Soul Action, некои такви колективи кои што имаат малце по-алтернативен вајб, дефинитивно би се закачили на се во ова, брат. Па дури и со кој што кажа, со нивни верзии, на нивни радија, на нивни настани, секаде низ цел свет. А да ги зборевме оние, Barbecue and Ribs, Everyday People, журката на DJ Мома, многу журки фестивали кои се организираат во Европа, во Британија. Одговара скроз. Апсолутно, посебно на некои такви на екзотични места, на мали островчиња, на приватни вили, викендици, све тоа, брат. Тоа е добар момент на песна, на една песна што кажува Амине, вика, у 2015 ми прекаше фри битови, али се јаме пари, we got money in the pockets. Тоа да. Добар момент. Ми се свига, ќе биде у ротација. Преслушате го, пишете ни дали го слушнавте, дали ќе го преслушате. Како ви се свиѓа и која песна ви одскокнува најмногу тој проект? Апсолутно. Трајче, Гризелдам, уште малце? Брат, да, само ќе бидам брз. Ова е скроз поинаку, неголи тоа што
неголи тоа што до сега зборевме. Само на брзина ќе го спомнам новиот албум на Conway the Machine, кој што искочи предхо, мислам дека на почетоков на месецов, и албумот се најави со песната Brucifix, која што е ептено нака хард хитинг песна, која што е West Side Gun, многу добро, многу јако влагаат и двајцата онака, и ми го крена, ми крена очекувањата многу за целиот албум, у смисла како ќе звучи сето тоа. И која ја видов трак листата, која видов има една песна што се вика Kanye, има песни кои што се продуцирани од Justice League. Онака имаше моменти кои што ми се свиѓа и сакав да видам какви ќе бидат, што ќе бидат, бидејќи онака нема некои standout features. Имавме траки кои што ги добивме, на пример Super Bowl, кој што настапуваше Sauce Walka и Juicy J, која што ми беше чудна, имаше некои чудни трапиш моменти, ама ми одговара онака Conway. Чудна комбинација. Да, чудна комбинација со Sauce Walka, брат. Sauce Walka последно време многу ми се свиѓа, брат. Има моменти кои што многу ми се свиѓа. Со Travis песната Rip Buddy, има добри моменти со Sauce Walka. И онака викам, ајде, ќе видиме, како го гледам Benny, го гледам Fabulous of the, си викам топ, ајде да чујам. И имаше интересни моменти, интересна продукција, како ова на пример, ја би рекол дека тоа што беше Triple S, Soul Separately за Freddie Gibbs, е тоа што е сега ова за Conway the Machine, како у смисла, да, God Don't Make Mistakes беше феноменален албум каде што збори многу, але на пример овде сега е многу по-флеши. Ја не има напуштено таа персона на например, или песните како Stressed, каде што збори за многу сериозните ствари. Сега малце се гледа дека веќе она луксузот, дека тој курч онака за успех, за светоа малце има превладеено, и пак се збори за drum work, пак се збори за неговиот тежок живот, ама не ја дава истата енергија. Ме разбираш, битовите не ја даваат истата енергија, дека се па би рекол luxury, онака се направени онака поише Rick Ross стил, како да го објаснам тоа, ме разбираш, со таква енергија се направени, за да има и луксус, ама и да се кажува тоа гривито што се да левиш, буквално. И има такви моменти многу, ама има на Jay-Z Kiss, она Seven Genius, и како да се вика тој исто така што му е дел од drum work. Си ги носи своите луѓе, ама на пример Фонтано имаше една добра мисла, како вика, зачувствувам, вика, дека песнава, вика, веќе имам чуено, вика, 10 пати од Conway, само вика по инаква форма, вика, друг бит, ама вика истата тематика, истото delivery по 10-ти пат. Епа брат, ама тоа е прашањето, колку кај може да додадат артистите кои што варат толку многу музика, а што реално немаат што да кажат толку премногу во музиката, кога ќе раскажеш еднаш својата приказна, тоа уште колку пати ќе ја реплицираш, брат. Баш тоа. И заради тоа на пример има одредени песни, и не се малце, има одредени песни, како на пример албумов има 14 песни, јас имам 5 кои што ги вртам константно онака, и ми е доста ми се доста у ротација, ама тие се на пример одбрани онака, како Quarters, Brucifix, Flash of My Flesh, исто така многу ми се свиѓа, и би рекол Water to Wine и Brooklyn Chop House. Brooklyn Chop House мене на пример можеби ми е омилената, дека го има Fabulous, кој што онака дава друга димензија, и Benny онака кој што влага исто така многу јако, како Benny и Conway ја чуваат таа иста енергија, ама ту Fabulous тука го руши сето тоа и некако влага на свој сопствен начин, како постаре од нив, кој ја има истата енергија, има таа лоусо енергија, New York енерџи, ама на поинаков начин, ме разбираш, други ствари едноставно кажува, брат. Луксузот му доаѓа од друга страна, не му доаѓа од продавање дрога или од вакво, туку му доаѓа од друг му е хаслот него, брат, друг му е камабот, и се гледа сето тоа. Али ако морам да одберам на пример од нив два, не знам, God Don't Make Mistakes ми е подобар албум неголи Won't He Do It, ама ова по ниту еден стандард мене искрено не ми е лош албум, као има доста ствари во кои што уживам, и мислам дека на пример многу е по-аксесибл неголи стварите на Benny да навлезеш. Ова е некако по онака, не знам, за укола да го слушаш, за така да те крене на енергија на чуден начин, и ама е многу по-рап на пример со тоа таква левиш продукција, кој што кажа, ама има обиди за да се премине и да се направи джамп во малце по-комерцијални води. Иако продукциски не се гледа тоа, пак се такви пик Гризелда битови, ме разбираш, али само тоа дека се јавиш со работа со Justice League, не е West Side Gun овде да ги прибира неговите
Buffalo црнци да прават такви кондактор битови и све тоа. Едноставно како му дајано му е на Conway, сега свој човек си е подпишан, подпишан си е за свој лейбл, подпишан е за Def Jam. Си тера свој енар, си тера свој битови, си прави све, ме разбираш, нема го не е полека, сигурно, ама со вкус ја напушта етикетата на Гризелда, ме разбираш? Они пак се Гризелда ко група, пак Бени, Conway и Westside Gun ки бидат ко Гризелда, ама не се под истиот лейбл. Креативно, веќе се гледа малце дека се оддалечуваат от тој имидж, дека сакаат и они малце да се кренат нагоре, неќе да, да бидат заглавени во тој покет. И мислам дека ова е добро се движат кон тоа, ама не е доволно. Се уште има таа етикета и ова многу потсеќа на сите предходни ствари. Али, например, Conway низ овие два албуми ми е многу по-аксесабл за него што не ги слуша. Ниту еден од нив, но најаксесабл ми е од сите нив моментално. Чека малце, предходниот албум беше тој со Стрест? Да. Тој ми беше многу дип албум, брат. Ако... Тој беше многу дип, тој беше многу персонален. Тој очекувам, споредо го кажа, очекувам да биде нешто што е по прифатливо за масите или за луѓето кои така и слушаат така хип-хоп. Е, и така е, и така е. И така е. Мислам дека и него било тоа, него му било тоа вакво, ама на пример ти ако ја слушнеш Бруцификс ќе ми кажеш што е ова бе трае. Ме разбираш, има и такви моменти на албумов ќе ти извадат од патики брат. И ќе кажеш па ова е истото страна од пред 4 години. Истата енергија, истото такво е брат. Као Бруцификс е стварно такво. Конкретно ја вадам пошто е најаутдер од сите тука на албумот, ама има добри моменти. Flash of my flesh, Kanye е добра песна. Да Chosen е добра песна. Немам појма, брат. Не, тоа имам проблем. Не ги памтам кое што е. Знам дека нешто се збори и знам дека има такви хорнс чудни малци, има таков оркестрал фил. Заради тоа може би е Kanye се вика песната. Не знам дали е тоа продуцирано од од Justice League. Или кое е да беше. Како и да е, All in All, добар албум, солиден албум. И мислам дека, да, produced by Justice League, да. Kanye е продуцирано од Justice League. Добар Justice League бит, дефинитивно. Така да, мислам дека овој албум може би му е најаксесабл од сите нив. И ете, ако доколку има некој кој што сака да навлезе у Conway, а да не треба да копа ни сите тие 20 албуми, малце со по-различен, по-вакво, иако нема да биде вистинскиот репрезент, не велам дека треба да почнете од овде, ама доколку, например, сакате нешто полесно, за да не треба да се мачите кроз неговиот каталог, бидејќи стварно до пред два албуми човеков беше во тој покет, во тој Гризелда покет, каде што енергијата беше таква кој што сите ја знаат. This is a good start. После тоа нека го чујат God Don't Make Mistakes, за да видат колку длабоко може да влезе во сето тоа, колку го нака на прв свој мейджор лейбл дебют пак кажува за стварите кои што ептат deep down, нака го мачат. Тоа претходно не далбам уста. Да, тоа е дека алкохолик, дека изгубил дете, дека е у депресија, дека... Значи, она, he lays it all out таму. И мислам дека тоа веќе му е кажано, ме разбираш? Овде не навлага толку длабоко, бидејќи мислам дека стварно човеков се што имаше да каже на претходниот албум. Ова е малце поинаку, ама вреди да се чуе дефинитивно. Заради тоа и следниот албум го ставив за нели ти реков Conway се гледа и пробува да ја стави да искочи од таа етикета на Гризелда. И следниот албум кој што го преслушав вчера и не ми се свиѓаше искрено, една ствар не ми остана на ум. Е новиот албум на Esti Neck. Ја Esti Neck до Neck ни го немав ни чуено кој е, ни знаев кој е, ништо е. И од нигде никаде се појавува на ростерот на Гризелда. И е некој доминиканец. Онака, не знам што да очекувам, брат. Гледам дека има повише ствари извадено во последните 3 години, брат. Има неколку албуми кои што вадат они. И онака, си викам, ај, чекај да чујам. Албумов изваден пред 2 недели, ако не се лажам, или така нешто, недела и пол, брат, има ствари како изваден. Од 19 мај. Ние бевме 21 мај, у Грција. И кога бевме на концертот, човекот што седеше, што стоеше до нас, си почнавме муаве да си правиме и вика дали го слушна, вика новиот Westside Gun албум. Викам, како Westside Gun албум? Да бе, вика, има извадено, вика, нов Westside, вика, има извадено, тоест Gun има извадено нов албум. Викам, поема неам, брат. И ми го покажа ова, и викам, брат, ова не е Westside Gun албум, викам, ова е некој... Да, вика, ама као демек, он си го смета дека е негов, пошто executive produced by Westside Gun. И ми вика, како на секаде си го пишува, како демек, ова е најдобриот албум, најдобрата бит селекција што имам направено некот. Си викам, hot shit, ај ке чујам да видам што е, ме разбираш, кога не... Се поише и поише, не му верувам на Westside Gun која ќе збори за такви ствари. И
го пуштив албумов, Дарко, ја ако можам да се сетам на едно од овие ствари, брат. Чудни имиња. Глупости, брат. Глупости, онака чудно деливери, многу чудно. Албумот се вика Nexo Jim Duggan. Немам појма, брат, пак е нешто wrestling shit. Конечно си има најдено некој трет, брат, четврти од екипова, со шо рапо е така gritty, down and dirty, и шо е фан на wrestle shit, брат. Ко него, например, шо Гризелда, сите тие ствари му се утекнуваат од борење, од WWE, брат. Ова е истота, Jim Duggan валја некој реслер, појма немам што е. Ама една работа не ми закачи, брат. И production wise ми е многу чудно, и delivery wise ми е многу чудно, енергијата ми е многу чудна. И боле Conway да се трга, ако ова е следно до тоа што следи као од Гризелда кој етикета, као Гризелда рекордс, зборам, не Гризелда екипата, туку ако е ова Гризелда рекордс, не ми треба ова. Не наоѓам ниту, не гледам она артистичката вредност во сево, ама разбрав, можеби deep down ако навлезеш у ести нек и у неговата ваква, ама зошто би го направил тоа? Као у неговата, нели, она артистичност и све уметност кој артист, окей. А ја не гледам никаков апел кон ова, брат. 51 минути, 52 минути албумов, 14 песни, што значи дека траат долго. Мора видам како изгледа чекот. Ести нек? Немам појма, имаше на сторија ставано ган од него, Доминикана се снимаат некои спотови, нешто глупости. Чудно, брат. Чудна е целата, сите се такви облечени флеши, брат, со многу логос на нив, со све тоа, кој шо прават онака. Ептен WWE стил, брат. Такви големи лауд логос, чудни се. Чудни се, мене ми е чудно. И онака, от тоа што го знам за Гризелда, не е, ова не е тоа. И не знам. Не знам како се чувствувам, ама, ете, ми го спомна човеков, ми вика, добаре, мене ми се свиѓа. Мене не ми се свиѓа шо ова, брат. Ова може би е прв Гризелда релиз, кажу, можам да кажам дека не ми се свиѓа. Имам најдено у сите нешто добро, ме разбираш, нешто да ми одскокне, нешто да ми закачи. Ниту една ствар не ми закачи. Имаше 52 минути шанса, едно нешто, 10 секунди, 20 секунди, една минута да ми закачи, еден дел не ми закачи. Така да, нема ни да давам ревју, ни ништо, едноставно као... Не го слушате. Не да не го слушаат луѓе. Брат, има песна што се вика Бондактор, we have a problem. И е кондактор бит. Ама, ништо не ти кажа, ни тајталот, ни ништо. Онака е, ме разбираш, као мислам дека е направено... Ајде да видиме како дали ќе функционира. Например, имаат кој искористено од Джан Колтрейн, например, и Колтрейн се му пише у песната, ме разбираш, као не е, нема, например, сонг тајтлот, нешто да надовестува, освен нешто што е преочигледно, ме разбираш, као не ја разбирам естетиката, не ја разбирам причината, не ја разбирам зошто е тоа така одлучено и не знам што му значи тоа на Ган, бидејќи конкретно и он бил екзекутив продусер, така да, што значи дека креативната контрола валја и он ја држал во голем дел. Ама не би да се задржувам. Ова Nexo Jim Duggan мене ми беше мис, може би некому му се свиѓа, онака, ова не е за мене, брат, искрено. И гледам претходно дека ова е првиот албум кај што соработува со многу различни продуценти, најчесто претходните му се со некои такви непознати. Al Davino, не знам, прогледав низ дискографија, приметив дека сите уствари претходни албуми му се направени со еден единствен продуцент. Така да ова му е прв проект каде што работи со различни продуценти и различни битови, се соочува со различни енергии. Ами гледајќи го, мислам дека е многу underground рапер кој премногу. Премногу. Вајде само тоа што Westside Gunn му дава тоа е co-sign, да. Уште и го збориме ние тука, уште си го преслушал ти. Апсолутно, инаку 100% ќе беше промашан до сега. 100%. Тоа го памтам само дека Westside Gunn го има 20 пати стајано на стори и на пост и човеков што се упознавме во Атина ми го спомна дека му бил добар албум и си реков ок, ајде ќе чуем. И тоа пак заборев и вчера буквално видов пак кај Westside Gunn на стори и си викам ај ќе опуштам да видам, ајко, окей, доволно беше, 20 пати го видов на Инстаграм, ај да видам што ќе биде, не ми се свиѓаше, брат. И си It's Only Right, као, нема врска, не сите албуми што ги слушам ми кликнуваат од прво и ми се свиѓаат, али не мислам дека ќе се навратам на ово и тоа ми е сентиментот, као, што е ова? Yes. Прв Гризелда релиз да не ми е хит онака, да ми е ми комплетен мис. Но заради тоа, третиот албум, ја барам, кој што го слушав и го вртев последниве неколку дена, е новиот албум на Rock Marcy и на Jay Wordy. Интересна Kelly New York конекција, ама многу New York еск албум. Албумот се вика Nothing Bigger Than The Program
И е во колаборација, кој што кажав, со Джей Уорти и Рок Марсијано, каде што Джей Уорти во голем дел рапува, Рок Марси продуцира дел од битовите и рапува на неколку ствари. Интересен антолог албум. Имаше неколку ствари. Adventure Time, знам дека беше еден она лид сингл за самиот проект. И ќе кажам дека е интересен албум за слушање, доколку сте фанови на тоа, бидејќи звучи многу Нью Йорк. Джей Уорти од Комптон, Калифорнија, Лондон Drugs, Дарко знае како вајп има онака и дупизе на пат, какви ствари има вадено Джей Уорти. Ова е малце поинаку, ова е онака рап, каде што рапува, дури се гледа дека Джей Уорти онака се труди да биде бар фор бар со Рок Марсијано. А доколку знаете што застапува и што представува Рок Марсијано, онака пресериозни панчови, многу интересни, многу уири, one-liners, многу чудно флоу. И Джей Уорти овде се држи многу добро. Има интересни некои фичерс, има, не знам, кој е A$AP 12 и нешто такво. Бамби, брат. Бамби го има, исто така. Бамби се ја настапуваше со нив заедно некаде у Америка, беше, баш знам. Бамби fucks with them heavily. Онака, Ептен се дружи со нив. Која е конекцијата, кој знае. Се возевме заедно со Благојот Прилеп и Денис. Се идевме од Прилеп на кај Штип. Врнеше многу споро, возевме и го пуштив албумов, мислам да ги биде нешто малце повесело на крене. 2-3 песни ги скипнав. Не беше тоа што го очекував да биде баш поради тој. Да. Баш поради тој. Ова е по-грити, не е такво кој што знае Джей Уорти. Точно. Кој што знае Джей Уорти да она баунси стварите, Бејерија стварите да ги прави на пример или со Лери Джун или со некој таков продуцент од негов калибар. Не беше тоа. Ова е малце поинаку, брат. Ова е малце поише Нью Йорк него ли Калифорнија, она по грити е, по дрти е, не е толку весело кој што знае она Джей Уорти да го направи. Па брат, мислам и од самиот е вакво, како Ashton Matthews е исто така блок ера артист кој се појави во 2010-2011, имаше неколку траки. Прекина да постои тоа баш со Asher Roth, со Mac Miller. Добро. Се појави, ко снема. Он е тука на албумов. Epsol исто така е овде на албумов. A$AP Ant е овде на албумот. Corrupt, кој што, например, онака легенда од Westside, се појави овде на албумот, кој што е скрос на другата страна. И го имаш Деш, брат. Деш, например, исто така артист, кој имаше некаков многу мал мувмент у 2014-та. Тие са обскюр фичерс се, ме разбираш, као не се луги. И Рок Марсијано може би е таков обскюр артист, ама Рок Марсијано во тој поглед, во тоа што го прави е легенда од сите гледано, дури и за Джей Уорти, брат. Он е човеков кој што го има воспоставено овој звук, дури тој Гризелда звук, во голем дел се треба да се стаи и треба да се даде шараут на Рок Марсијано за воспоставување. Као Рок Марси Reloaded од 2010 се албуми кои што го имаат тој звук since way back. Зборам 2006, 2007, 2008 година до 2010. Reloaded е во 2010 изваден и е дабл диск албум со 20 кусу траки, брат. Само ваква продукција. Го има воспоставено блупринтот за овој звук. Ама многу ми се чудни ова. Мислам се, Epsol, например, окей, за овие е релативно голем, пошо е Epsol, пошо е TDE. Да. Ама овие другиве ми се многу обскюр, брат. Барт Олтмил. Кој е Барт Олтмил, брат? Кој ми се рапери, брат? Не сте толку даунбет за... Ме разбираш, као Бамби го имаш на албумов и Барт Олтмил, брат? А има добри фичерс, брат. Има нивната дискографија и Джей Уорти има многу сериозни артисти со кои што има соработувано. Како... И фаља има некоја таква when energy wise нешто им се има десано, брат. Кој знае каде правеле албумот? Да, кој знае кај биле, да, по какви хотелски соби и што све не се дешавало па да има такви моменти. Ама интересна енергија, интересна естетика. Доколку сте фанови на двата артисти, мислам дека може би ова ќе ви легне, ако сте фанови, ако постои такво нешто фан на Джей Уорти и Рок Марсијано. Освен јас. Али... На Джей Уорти си фан? Сум, можам да кажам. Лондон, ама брат, тоа е, знаеш како... Кога си... дропна нова музика преслушуваш. Да, тоа. Као дури и бидел на Лондон Drugs, на Лери Джун, бидел на такви, брат. На Рок Марсијано, сакам да носам Рок Марсијано, маичка моментално. Бидел на Рок Марсија на концерт, брат. Ама знам дека ќе 99% мужи само вака прстите ќе ми бидат и дрррр ќе правам кон него. Тоа ќе биде енергијата цела, ме разбираш? Тоа ќе биде. Затоа ама спремен сум. У една чаша водка, у другата грр, кој имам спремено пиштолот, само и тоа ќе правам. И вайнлайнери ќе лупам, тие што ги знам на памет. Тоа ќе биде. Реално. Добро. Така да не го тупам, доколку ви се свиѓа. Мислам, доколку го поштувате као воопшто Рок Марсијано,
може да го чујат албумов. Мене, искрено омилена трака од овде, ми е The Plug и ми се свиѓа траката со Ace Append. My Own Two се вика песната, така да тие две ми онака ми се stand out. Добро. Се префрлуваме сега на твојата селекција. Кратко ќе поминам само низ некои од албумите кои ги слушав последниот месец. Може би ќе беше боље после ке тренада да се пребациме на моето афро. По, да, по... Имаше поише тек, затоа јас го флипнувам мојот редослед. Ке почнам со тоа што да речеме најхип-хоп од проектите кои ги прислушав. Иако може би и Бели треба да спомнеме тука Мамбл Рэп двојката, кој го прислушав само на многу кратко, само еднаш го видов на Дискорд у New Releases. Yep. Ми беше окей, ништо посебно не би навлагал премногу тоа. Но проектот кој го прислушав повеќе пати беше проектот на Nines. Crop Circle 2. Mm-hmm. Nines е еден рапер од Британија кој треба да е вака познат на луѓево по некои фичерс, може би имаше на албум кој го зборевме првата година, Crepes in the Bucket во 2020, може би го ставив на листата на најдобри албуми. Не се сеќавам точно, као пропер рапер е од Британија кој се разбира дека има влијание и од другите правци кои се таму актуелни, кои постојат, али у принцип она, да речеме хип-хоп. Не можам да го споредам со AJ Tracy, например, ама би го ставил тој некој кош као британски рапер, кој има и комерцијален апил малце, има и дип трак, има и со работки со други правци и со други ствари. Нешто како, например, Nax, може би? Не. Nax е, во моите очи е по лоу-фай, по традиционален оној звук на... Не, можам да кажам, да, нека е бум-бап, ама да. Као британски... Conscious. Не, ни сега Conscious, ама е као нешто такво, као потрајецинален рап. Пробувам да се седам на Crabs in the Bucket, извини што те прекинав, и го отворив албумов, го гледам Nephi Smalls, NSG, има збора, Northside Benji, Roy Woods го има овде, Heady One, да. Така да, интересни фичерс, да, заради тоа се, сега одма сваќам дека уствари Nax е ложа споредба со него, ме разбираш? Од самиот факт кој све има соработувано на овој албум. Ова да речеме, не е фул мейнстрим, ама има мейнстрим апил. Има обиди, да. Има да речеме дека тука негде движи. И музиката која прави. Еве, например, сега мислам дека за Crop Circle 2 и може би до негде му успева, бидејќи плейлистите кои ги следам и гледам дека се ставени некои песни тука пред се песната која ти ја пушти в преска. Календар, која так. Нема многу плейс, брато, ги видиш има скоро 4 милиони. Не е кузна колку многу, ама мислам дека за тука за него е сосема доволна ротација тоа. Таа песна, ја слушнавме предска, има интересна тема, збори како имал yep. Пет различни девојки за сите пет денот неделата од работната недела, преку викенд дека е со другарите, нарен таков R&B, ти го нарече slow burner, yep. Звук со семпл од предходност на рефренот е препеана, она Monday, Tuesday, како yep. Беше, не се сеќам од која песна е тоа, не е ни битно. Добра трака за воротација, за на плейлиста, онака многу добро лежи, треба да ја преслушате тука. Иначе целиот албум се на повеќе места се спомнува Трева, Crop Circle 2, најверојатно има тука нешто поврзано со марихуана, се појавува и Бернер нешто има некој скит тука, збори за некои ствари. Така да претпоставам дека најс може би влегол во бизнисот со марихуана, поима неам. Али ги има тој момент на Так. На OG Кушхет како да, Бернер. Да. Има интересни соработки, М. Ханчо, моите луѓе што ги обажавам немногу, брат, М. Ханчо, Nephi Smalls е тука, Клевиш. The usual suspect за тебе у последно време, барам тоа што ми збориш години, брат, за UK, ама... за UK овде се сите тие што ми ги збориш, брат. Тие се артистите, брат. Tix the Author, да. Много добар хук гај, Koji Radical, брат, да. Знаеш што значи тоа, Nephi Smalls, М. Ханчо, повеќе доволно ги имам зборено тука. Чекам нови проекти од нив, М. Ханчо дропна на нов сингл, многу краток, ја не ни го рачунам како сингл. Nephi Smalls исто така имаше два добри синглови, ама со него ги имам сентиментот дека станува досаден цело време, едното исто го прави, не носи ништо ново. Клевиш, ако не се лажам, може би, да, се тројца, не се двајца, се тројца. Има многу голем бенгер оваа година, Rocket Science, исто индивидуелен проект Rap Game Awful, доби некој бас онака и беше во ротација кај мене, знам дека и со ги го зборевме. Небитно, има тука интересни ствари, се појавува и Potter Paper на песната What's Beef, као
има некој интересен британски звук, добар репрезент за британскиот звук во моментов, и однака можам да кажам дека е квалитетен британски звук, без премногу преддалечни обиди да биде мејнстрим, да биде популарно, нема однака некој корни, некој чизи глупости, него секао он си ова, добри фичерс, добар тек на проектот, 15 песни, 43 минути, може да се пушти однака тап ту барам со некои скипови да се прислуша и тоа е тоа. Стендаут траки, Different Leagues, On Ify Smalls и Клевиш, What's Beef со Potter Paper. Морам они да... со прано двојка, така беше сингл исто така, Nothing Like Me, M. Hancho, Weedman, таму мислам да га збори повеќе за Трео, и Календар се разбира која... Календар беше добро. На прво слушање мене многу ми се свија. Имаше една лекна до тука, Фавела, во моментов не се сеќавам на оваа песна, ама повеќе пати го преслушав проектов и... Ето, избрав 6-7 траки, така да... Топ. Сосема солиден проект за ротација, ништо посебно, нака, ама тоа што треба, нака, да... Гујаме, ако сака некој да преслуша. Гујаме зборено, ќе го спомнам пак. Ако имаш 5-6 траки од албумот, една третина од албумот, ако ти е лайкт, топ. Тоа е успеало. Значи има траки кои што, на кои што можеш да се навратиш солиден број. Исто така, морав да те прашам, дали може би ќе се сетиш, What's Beef, дека чудно име, мислам специфично име, дали може би, знаеки дека Календар го има семплот, What's Beef има нешто поврзано со Notorious B.I.G. Да, има поврзано. Nice, интересно. Може би таму е, тој му е она, таму движи, пошто британци да го прават тоа више, дижат ко малце постари ствари, What's Beef е 90 и кусур, така не 2000. Да, What's Beef имаше и една преработка во 2019 година со... А песна има стајано на микс, брат. Со модерни вет рапери. Да? Не се сеќавам. Да. Извинете само момент. Не, можам да се сетам ја на тоа. What's Beef ми една од помилените биги траки, ама... Не, се вика Kodak, What's Beef? Kodak Black или... Already? Не. Немам појма. Ја се откажам. Game на албумот. Тоа албум уште го немам чуен. Та ќе збори нешто, брат, да го најдам. Не, види. Морам и време е, мислам, дека треба да се поише и поише да навлегувам, да слушам тоа што ти пратиш у смисла. Зборам за UK стварите, бидејќи најчесто кога ќе ми пратиш нешто, ми се свија многу, ама не е нешто кое што сам би си го пуштил. Тоа истиот сентимент, например, го имам и со Ведран, кога ќе ми пушти нешто негово, а Ведран 90% од стварите кои што ги слуша се UK-based. Ама, например, знаеш како, Ведран ми е одличен филтер. Да. И Ведран, кога ќе ми пушти нешто, знам дека е добро. Како, да. Ведран е тако еден редок човек кој што има добар, квалитетен, квалитетативен филтер, онака, и кога си... Уште и знаеш дека ќе ти удри. Дури од цел албум, он го има преслушано 20 и кусур траки, брат. Знаат UK артисти исто така да безделничат долги албуми да прават. Ама ќе има 3 песни од таму кои што ќе ми се свиѓаат мене многу. Ја најдов песната, се вика What's Free, од албумот на Mick Mill. Mick Mill и Jay-Z се тука. Со тој семпл, со трап драмс. Ова нешто од Championship, со кој? А, па најверојатно да, ова е 2019-та, брат, или 2018-та. Имаш Паваља Championship. Да, од Championships. Да. Со Рик Рос и Jay-Z, брат. Mm. Не знам како ти му опоминато така. Или може би не се секјаваш? Може би не се секјавам. Ја ги имам стајано на микс. Отвори во траклистата на мојот микс да се подсетам. Го имам слушано албумов, али не можам да се сетам, например, на одредени траки. Мислам дека, може би, брат, тоа е дека Mick Mill некако не мене. Ја го држам in high regard, ама мислам дека после... Као се викаш албумот со Рико, кај шо е... Тој беше последниот онака major label successful album кој што му беше. Знаеш за кој зборам, со црвениот кавер? Да, јас мислам дека не тој Dreams and Nightmares четворка. Dreams worth more than money. Да. Тој ми мислам дека единствениот кај што од таму мислам дека после мене лично Mick Mill ми го имаше тој најголемиот downfall. Тоа беше после бифот со Drake, после све тоа и некако мислам дека ја заборавив на човеков. Брат, и заради тоа може би Championships не ми е толку останат. Може, а не велам дека е лош албум. Брат, кој излезе, јас многу го слушав Championships и се сеќавам дека премногу заглавив на песната со Fabulous и со Anuel.
со тие трубите, кога се вика Uptown Vibes, кај шо зборат, Anuel рапува на шпански, Fabulous гази тука. Има многу добри моменти, What's Free, долго време ми беше во ротација, Going Bad е тука со Drake. Добре. Не е дека, може би као албум, не се не стекам на пола песни, ама сингловите се тука, брат. И тие песни кои отскокнуваат, ги гледам и по бројките, тие се тие шо онака стварно се... Се треба топ, му така, да не можам шанс да кажам дека се дека е да. Лош албум. Не, окей. Ја на Downfall, брат, нема Downfall. Мене можеби на овој, сега сакам да ги споредам сингловите. Мене можеби на овој албум има подобри синглови него на Dreams Worth More Than Money. На Dreams Worth мислам дека тие што се поударни. Као поголеми се во моментот кога искочи, ме разбираш? Можда, да, можда. Дека го имаш Drake, имаше Ники, тогаш беше уврска со Ники, не? Да. Така да. Ама на пример имам моменти со Rick Ross кога се навраќам на стари микстејпс, на стари ствари и би сакал да се вратам, брат. Не знам, сакам да се вратам на Dream Chaser, брат, серијалот, брат. Тоа би било добар trip down memory lane, така. Што малце време да промени. Од првиот има 10 години пројдено, да, така да. Да, добро, првиот, да. Ама... Првиот е legit, може да се слушне реално. Таму. Ама да. Може да се вратам на Championships да видам што како е. Пошто после Атина ми се врати голема стона желба за слушање таква музика и слушав и Вале и слушав. Championships не е тој звук. Не, воопшто, знам, ама е MMG, ме разбираш, као MMG клапата ја слушав. Не е MMG клапата. Не. Мик Мил де факто е MMG артист и најуспешниот MMG артист, факт. Значи, па добро, кои се, брат? Wale и Stali, кои? Wale и Stali, Plies и... Plies беше? И оно и Gunplay? Gunplay, да. Тие беа, имаше поише, има некој небитни, имаше еден Ибн Мухамед, нешто такво, беше много лош. Тој беше последниот сајник, што го подпишу 2015-та. Уличар беше на улици, го најде како рапове Рик Рос, Wingstop, јадеше мчкаше, имаше видео тоа и го подпиша на не знам колку дена, брат, го подпиша за MMG, му дае пари и си отиде. Сними ја една песна, али небитно. MMG, мене на пример како колектив ми се една од најсилните работи која што постоја у тоа. Ја многу барем ги глорифицирам на многу високо ниво ги сам. И сакал да се вратам така на малце подлаго да имам да се вратам на нивниот каталог, брат. Брат ми се појави Related на YouTube од нигде никаде видео од пред 10 години од DJ City. Девојката позади MMG тагот, брат. Ја ти го пратам да го види. Кратко видео е 5 минути траја нешто така. Maybach Music. Легендари, брат. Ми фала такви легендарни тагови, брат. Ми фала такви легендарни тагови. Ги брат, нема више, брат. Па ги нема више кога секој продуцент става свој таг на песната и онака нема ни поента више, онака толку се изгуби. Да. Мислам дека можеби ќе претерам, ама можеби Metro Boomin, фјучер на Metro Boomin тагот. Добро. И фјагмечот од часот, да. Шучу, мислам дека е последниот тагов легендарен, а можеби од таговите можеби Take It. Онака има так што као, кога ќе чуеш, знаеш што следува. Се друго е само стајано за да обележат продуцентите. Ама и плюс, брат, збориме... на траката, ама не е дека опишуваат нешто. Кога ќе чуеш Maybach Music, знаеш што доаѓа, брат. Знаеш. Тоа е, ама од друга страна, MMG тагот и Metro тагот се две различни ствари. Едниот е продуцентски таг, другиот е лейбл таг. Па брат, лейбл таг, ама знаеш како Rick Ross го става тоа? Кога влезе влезе на фичер? Да, Рик Рос го става на секаде, да. Тоа е печатот, у ствари. Тоа е печатот, да. И не е ставен секаде. Не е ставен секаде. И сигурно го нема на многу места на Championships. Не знам дали е под Maybach Music. Мислам дека, не, ово мислам дека е под Dream Chasers, неговиот албум. Да, така да сакам да ти кажам дека така е на лейбелот, ама знам од прилика што следи кога ќе чујам. Дали тип на бит, дали Рик Рос влага многу јако на фичер. Да. Не е само така ставен на секое место кај што се наоѓа Rick Ross или кај што се наоѓа Wale или некој од времето. Него... Да, апсолутно. Кога ќе чуеш, ти не го вестува нешто многу добро. Кога, например, In Vain. Спорехме прошли пат. Кога сме тука више, го спомнали ти Potter Paper, извади нов проект, што може би ќе се свига, за мене е пренападно, пренапорно, прерап, дури и алтернативен. Пошто претходниот пат кога го зборевме ти се свиѓаше албум. Претходниот албум ми се свиѓаше многу поише, ми имаше многу поише мејнстрим апил. Ова е малце поише така да речеме како што беше Slow Tie, можеби не до тој степен. Таму иде? Па.
тоа што преслушав, брат. Не се, да не звучи се дека ова е слоу тај, скрос алтернативно и скрос нешто експериментално, ама многу ми е поекспериментално и многу поагресивно. Тоа што слушав ми беше некако агресивно, брат. Прехудниот проект беше раперски, ама не беше воку. Да, не, добро, пошто на пример слоу тај има дури и ептен онака поише панк елементи него ли хип хоп елементи. Зборам за слоу тај од пред 3-4 години. Готово, готово. Разбир. Сега ама веке... пак е хип хоп албум, така. Да, фул. Тоа. По хип хоп од слоу тај и подобар рапер од него. Mm-hmm. Исто така. Уште еден проект од британската сцена кој го преслушав, Steel Bangles, продуцент. Он има интересен так кој наговестува добри ствари што се дешаваат на траката. Иначе индиец, долго време го отидам слушано на неговиот так на синглови, посебно на тој Afro Bashment стил и се што излагаше клубско од Британија. Има неколку големи бенгери по кои се познати онака. Fashion Week може би една од песните кои го ставија на мапата тој Afro Bashment стил, на него гостува AJ Tracy, Mos Def. Ова е отпред, сигурно отпред 4-5 години. 2019-та, точно. Човекот извади огромен проект, The Playlist се вика. Има 27 песни и буквално има гостување од сите релевантни фации на британската сцена. Првата песна, првото му интро, првата песна му е со Гигс, значи Гигс лага по-раперски и после да како тече албумот, има секакви различни подзвуци кои се релевантни во Британија и кои го пишуваат британскиот мейнстрим комерцијален клубски звук. Ова е поише DJ Drama или DJ Khaled? DJ Khaled. Така? DJ Khaled ама на многу пониско ниво. Дека пак е... Знаеш како, не можеш да кажеш дека е DJ Drama, дека пак се овие познати фаци и звукот е комерцијален. Не мислам дека и двете нака не се добри споредби. Као DJ Khaled, ама не се стука па сите, да кажем, и суперстарс него се и ликови од сцената, например, како Chip, H, Notes. Добро, ама се пак, например, не се големи, ама се не influential, као да го кажам, брат. За Британија, брат, се големи. Се големи за Британија, дека има Chip, например, сите го знаат, брат, дека и заради бифовете што ги имаш и се тоа, дека има историја у културата. Брат, буквално сите се тука, значи Western, NSG, Симба. Клин, има... Готово. Ей, тоа е интересно, брат. Тоа го сакам кога го видов. Ова, имате на грешка направено, брат, на албумот? Или може би не е грешка, него може би... Кога го слушав, јас нешто не ми звучеше добро, песните се споени помеѓу себе. Добро. И, устари, тоа е малце чудно, на аутрото на секоја песна ја најавува следната. Што кога го слушаш како албум, има добар момент, ама може би на моменти... На моменти е пререпетитивно со тагот и со некој не збори секад интересни ствари. Mm-hmm. Или тој што му го хостира, не знам ли он го хостира или му е хостиран од некој. И кога има интересни моменти, имаше еден интересен момент кај што нешто има скит кај што зборат на индиски, Rest in Peace се вика, го гледам сега. И после тоа требаше да влезе песна со индиски шмек, ама се спомеша нешто во течението на албумот, ама гледам дека сега една песна тука е тргната. Така да може би ради тоа нешто ми се спомеше да го слушав. Али има и онака фул мейнстрим кросовер со работки со Clean Bandit, значи по поп електро так. Бас звук. На неа се наоѓаат Уест Нелсон и Стефлон Дон, така да има онака интересни моменти, добар албум е, него преслушав куз неколку пати, се гледа дека има повеќе песни од што треба бидејќи се гледа кои песни одскокнуваат у старт, тие што имаат најпознати фичерс и тие што се можеби најдобри. А и он некако на чуден начин ги извади бидејќи 27 песни има ова, а он извади брат како неколку пакети на синглови, а сингл пек со накви, претпоставам дека му беа подредени по подстилот во кој што се наоѓаат. На пример, имаше чудно е, брат. На пример, еден лид сингл и уште 4 други песни, на пример. Па на пример, и како ќе извади 5 такви и го има целиот албум, после го спаја уедно. Таков печаток има фес, сега ги има стајано сите. Е, на пример, Drip синглот и после тоа иде Tell Me, Bengals Things, Blama. Предходно имаше други 4. Така. Не можам да ги најдам сега. Така да имаше може би на два пати извади по 4 песни кои се гледа и по бројките дека имаат најмногу бројки, а и тие може би се најдобрите вака. Ама види, може би и најдобро е така у албумот 27 песни, барем да ги извадиш некако тие 4, 5, 8,
што мислиш дека ти се најхард хитинг, барем да ги имаш сите на едно место, брат. Ха, не знам зашто да ги ставиш in the first place 27, ама добро, он е продуцент. Да, прв проект му е ваков албум, негов албум. Има и песник што се на индиски, со индиски звуци, има и хип-хоп, има и афробашмент, и афро, и поп. Така да има от се по нешто, дечко, кога ти се пробал. И за тие што сакаат британски звук, афроиш, може да помине добро. Ништо посебно пак ќе кажам, не е нешто што мора да се, не е нешто што може да се, што мора да се, да се преслуша. Брат, индиец, знае, живе у Британија, роден. Реално, брат. Born and raised, така да. Премиерот им стана индиец, така да. Не се ни рачуна тоа. Како, како така? А од друга страна па дава. Да, дава од својата омаж, култура, да, да. Од својата култура вади нешто плюс и, и, и дава некакви такви примеси. Да. На кратко, може било не е да укратко, ама спомнуваме албумите кои ги слушавме периодов. Wanda Banton, афрозвук со реге примеси, Stoneboy, исто така ќе зборам пуша за Stoneboy. Еден артист кој полого време го слушам, што кога влегов у афромузиката, Stoneboy е еден и од првите. Е па така ја напишам, брат. Да, со W. И тоа сакам да кажам дека, ако не се лажам, доаѓа од Гана, не од Нигерија. Има добри проекти, го слушав и у COVID, го слушав и кога му влегов повеќе во, во неговата дискографија. Прави музика уште од 2010-та, така нешто, 2014-та има еден албум. И го имам слушано на, на интервју, точно од Гана е, 2012-та му е првиот проект. Го имам слушано на интервју, збори дека има големо влијание од денсхол од музиката, уште на времето пред афромузиката да стане тоа што е сега. И тоа е случајот со голем дел на најголемите афроартисти кои се предводници на таа сцена, кои прават музику уште пред 10 години, тогаш правеле мање више денсхол. Денсхол или хип-хоп, да, да. Али било поблиску до денсхол, било поблиску до тоа американското, бидејќи летно, позитивно, разиграно, карибската музика носи е директно она потомок на, на африканската музика. Само слушайте старите ствари на попкан, ме разбираш, као ќе ви стане све јасно. Така да, добар проект, тука исто има многу, многу реги елементи. Синглот Morrow View, кој излезе пред, излезе во февруари, ако не се лажам, лид сингл, ми е врв, го стајфи на шајо плейлистата уште тогаш, една од најдобрите траки на албумот, има интересни соработки, има Dexta Dubs тука со песната Secret Lover, која така секси, Bedroom Joint, да речеме, от тој стил, Давидо, Шаги е тука, DJ Мафориза е тука, го зборевме од Јужна, yep. Од Јужна Африка, со ама пиано стил, така да има од се по нешто, има каншас моменти, има клубски моменти, има парти моменти, мислам дека е еден добар репрезент за целокупен проект. За да, цел, ама и добар репрезент за афромузиката, што не е она, тоа најпознатото од TikTok, најлесните песни кои стануваат вирални, кои ги пуштаме дури ние, како Calm Down, како Емилијана, CK, и некои такви што се нај, најкорни, најлесни, најлесни за, за она, најкечи, ама на моменти, то го зборев ми со Лазе, брат, шарао до Лазар Цветковски, го зборев ми со него, тоа е работата со афромузиката, што е некаде толку едноставна и намерно толку едноставна, што многу е тенка границата, цел време на границата биде преглупо. Ама ова е глупо, брат. Као, тука е цело време на граница, дали ќе биде интересно или ќе биде лошо. Да, да. Така е со, и со, така, така е со поп музиката, брат. Некој денс хит, брат. Многу е тенка граница, дали ќе биде добар денс хит или ќе биде само кечи, брат. Ќе има глупи текстови, ќе функционира тие 4 бара, брат. Има многу и такви афро песни. Ама јасно ми и свесен сум дека има и уште еден таков многу подлабок погет, каде што има многу добри и конструирани песни со, со, со промени, со не едноставен само лупчи да се пее на начин на кој што се пее, туку едноставно има и тоа мислам дека е, тоа, тоа мислам дека е добро, ама пра, ама песните кои што ти ги кажа не се лоши, дека пак има добар вајб. Не се лош, ама во поглед на овие песни не прават никаква услуга освен тоа дека само даваат шајн на жанрот. Останува многу е дајано на луѓето за да си го земат тоа и да навлезат подлабоко во жанрот за да стигнат до овде. Бидејќи Перу не те носи конова, брат, ме разбираш? Тоа е тоа. Иако, иако спаѓаат во истиот жанр. Тоа е тоа. Перу не те носи конова. Управо си. Искро се различно, брат. Да, да. Првата песна е со Stormzy, тоа заборев да го кажам. И као зборат баш дека слушавме со Stormzy, мора да им го даеме ова, да го даеме ова на младина. Добро, Stormzy не е исто од Гана? Не знам од кај, ама конекцијата да, тоа е, брат. Тоа е, сакам да кажам дека е квалитетно, као добро е, канша се, има парти моменти, има секси моменти, позитивни моменти, се што треба и добро звучи. Не е
се гледа дека е поискусен, она сизен ветеран веќе во играта. Па реално брат до 2010 го правиш ова, од 2012 го ти е прв проект до 2023 има години. Вреди да се преслушам, може и тебе да ти фати нешто од тоа. Найс, и го слушав и овој проект исто Tap to Banamen, но 5 6 7 пати последниве две недели. Не ми смета, ми прија, убаво е, кој е сончево вака надвор, ми одговара многу добро. За крај, мојот човек Adekunle Gold, еден од моите омилени артисти последниве неколку години, најавуваше проект Tio Tequila, се нададе да ќе биде подлог проект, бидејќи ланскиот проект го ставив, го рангирав многу високо на моите топ листи за синглови и за албуми. За жал добивме 3 пек, од кои едната песна више беше издадена, значи две нови песни, кои се окей, ќе ми треба малце време да ми легнат, не ми се закачи од прва, кој што ми се закачи првиот сингл од овој трипек, Party Not Stop, кој од прва слушање, однака ми се закачив на него и гледам дека има многу добар успех според бројките на Spotify. Do You Mind се вика песната која одскокнува повеќе, Omo Echo, другата, значи три песни се само две нови, ништо посебно за зборење, очеков дека има нешто повише, се надам дека Tio Tequila, a.k.a. Adekunle Gold, a.k.a. AG Baby, ќе ни дае повеќе музика следниот период, бидејќи стварно ми се свија, онака искрено ми се свија неговата музика, не нешто кој што ти се свија тебе Larry June, брат. Так. Go to артист ми е постаниве неколку години за слушање музика. Брат, тоа е. Се надавам дека тоа гледам, ја не сум човек кој што го слуша, ама гледам на пример дека има колку 1 2 3 4 албуми и latest release тоа 3 pack, така да се надавам на албум за да може да се даде. Знам дека го имаме зборено, знам дека кој беше Catch Me If You Can, Catch Me If You Can има, да. Има соработка со T.Y. Dolla $ign. Да, го гледам сега. Има неколку бенгери кои ги спомнав во мојата топ 10 листа за 2022 и на моја, и се појавија на мојата топ 50 најслушани песни на Spotify за 2022. Можеби меѓу првите ми беше и Adekunle Gold како артист. Песната Iris кој излезе во мај 2011. Многу онака имам хайлайт со него и песната High која е ама пијано инфюзд со Давидо на претходниот албум. Има добри ствари и ми се свија неговата музика. Претходниот албум излезе во 4 февруари 2022. Треба да дропне нешто летово и леко не летово, бар есен или следната зима чекаме. Тоа е тоа од мене, брат. Многу музика, реално. Мислам, си има собрано онака. Пак, ќе напоменам, не са албуми кои што е You Must Listen To Them, ама ова е барем онака, знаеш, има и други ствари кои што не например, Ести Нек не би го препорачал. Ама сагав да го кажам, у смисла, за да дам контраст на коментарот за Conway. Така да, според мене, ова се албуми кои што треба да се чујат, у смисла, само чисто за да се знае што и како е, што е тоа. Just to keep up with the times, ме разбираш, као, ако тоа ви е вашиот покет, ова се албумите кои што треба да ги чујате. Ако слушате афро, ова заслужува да се чуе, бидејќи, кој што каже, има друг елемент кој што е не секојдневен и тоа... И не е секојдневно со тоа што ти го поистоветуваш со афро музика. Така дека афро музика да е веше, брат, ја не знам песна каде што афро музика има conscious елемент, каде што има, ме разбираш? И јас сум оддалечен од сето тоа. Точно право, сигурно кога размислиш од таа перспектива. Најчесто, доаѓа од таму, брат. Да, доаѓа од таму, доаѓа од опресија, доаѓа од робство, доаѓа од све, доаѓа од Африка, ме разбираш, од нај искористуваните земји на светов, што се не постои поискористена земја од Нигерија, како да ти објаснам. Ама музиката е позитивна, музиката е таква летна и уствари ние сме обливије стујат, онака. Не си ни свесен дека може уствари да има conscious елемент, не си свесен дека може да има нешто кое што ќе биде многу посериозно, нешто многу подип. Ама нас не е за вајбс, ме разбираш, јас left and right и swing, ами топ ми е, ме разбираш. 4 джини ем у мене, ти ме пушташ тоа, ме пушташ афро и ми се свија, ама еве друга димензија на афро музиката. Еве ви го тој conscious елементи во тоа. Чујте го и ова да видите како ќе ви функционира, ме разбираш, така да. Добар момент е да се чуе албумов. Така да може би, например, конкретно албумов, певи и за мене, за да ми даде друга димензија на жанрот, може би добро да се преслуша. Само за да се даде друга димензија. Не мора да ти се свиѓа. Ама да знаеш дека постои, знаеш дека постои таа слика од целиот тој жанр, дека не е all fun and games и дека не е се colorful as we see it. Бидејќи на спотовите,
кои што ги гледаме, и жените кои што се представени, и енергијата која што е представена, и сетовите каде што се снимани тие сите спотови, и начинот на кој што се облекува, дека се многу по-онака пошарени од сите други артисти. Може би се не велам дека не е тоа вистинската репрезентација, ама еве ви друга перспектива на Севова. Ако има таков албум кој што е квалитетен, кој што можеш да го слушаш, пак звучи добро, пак звучи добро. Чујте го за само за да си ја дадете таа, да влезете уште толку. Така да, еве нека биде ова добар entry point за подлабоко да навлезеш у афро музика ко ко жанр пред се, за да ја видиш другата вако, не е се парти мјузик, исто како хип-хопот, брат. За многу луѓе хип-хопот е само парти мјузик, брат. Го изостовуваат и целиот дел кој што од кој што потекнува хип-хопот, ме разбираш, тие се неразделен дел се еден од друг, така да сигурен сум дека и у жанр, посебно па кој што е на еден начин и наменет да биде, да биде фанки, да биде секси, да биде убав, да биде таков мелодичен, еве да ја дајам и другата перспектива, каде што ќе има conscious music, каде што ќе се збори за сериозни работи, може би за социјални проблеми, и ќе се укажува, и ќе се дава, ќе се ставаат на на пиедестал, туку едноставно ќе се издигнуваат сврви и ќе се ставаат на светов да ги гледа и да ги слуша. Убаво кажано, брат, проверете галбумот на Stoneboy, Fifth Dimension, и пишете некој го преслушате како ви се свиѓа, дали нешто, дали добивте друга перспектива за Интересира. Ме интересира, ова ќе го чујам. Ме интересира, бидејќи, знаеш, она постои друга пречка каде што зборот сигурно на нигериски или на она и го има тој свој сленг, ќе треба да отвориш джинија, нема да можеш одма да сфатиш, нема можеш да го сконташ лигото. Осеќаш по вајбот или по рефренот дека е позитивна пораката. Тоа. На крајот денот не мора секој лајн да го сфатиш, за да сфатиш дека е нешто абсолютно позитивно и аплифтинг. Тоа тука Stormzy рапува на начин на кој што рапува. Да. Знае он да влезе длабоко и да биде conscious. Најчесто е. Да, најчесто е и Stormzy, дури на пример тоа заради тоа те спомнав дали не е она од Гана, бидејќи нели имаше соработка со овие Соре, како се викаше песна. Да. Кај има такви моменти каде што намерно соработува, мислам намерно, едноставно и него му е желба да соработува со такви артисти за да дае шајни на таа сцена дека постои се до тоа, и кога ја го имам гледано тоа со Noizy, мислам дека беше, дека Noizy има еден документарец за Соре, така и дознав за песнава, брат. Е, не ја знаев Соре. И дознав дека имаше Noizy, мислам дека бе, или Vice, може би. Има документарец цел на овие дечки, што се двајца од Гана најпознати. На Noizy е, у ствари, оној црнецот што идеш ни стел свет, што генгста... International генгста, да. И као... Генгста Рап Интернешнл, тоа е. Интересно шоу да го гледате, ако го немате гледано. И ми дае многу добар бекграунд, ме разбираш, дека постои тоа, постои у Италија тоа грити срање, тоа онака се збори за сериозни ствари, ги банираат од државата денес. Се тоа што гледаме у Италија се дешава и се што гледаме у Британија се дешава и у Италија. И у Германија артисти се забранети да се појавуваат на јавни настапи и ги затвараат ако се појават, заради тоа носат маски. There's levels to it, ме разбираш. Ако ова е тоа исто така, не велам дека ова е до толку, а може би ова да биде entry point за да ти даде мал taste за тој conscious аспектот на афро музиката, за да влезеш подлабоко у се до тоа. Боже мој, може ќе те однесе у патка и што не можеш ти сам да предпоставиш, и ќе навлезеш у таква conscious афро музика, ме разбираш, каде што ќе има и политички, ќе се збори за политички ствари и за ствари кои што се дешаваат и тековно, и историски се дешавале во нивните држави, систематска опресија и уште што не, и ќе си отвориш нова димензија на жанрот која што ние не сме биле свесни, бидејќи за нас е де-факто парти мјузик, брат. Може би и ние ќе си го нарушиме погледот на музиката до тој степен кај што, нели, ама... А примерно е парти мјузик, ама има и друга страна. Сигурно има и друга страна. Убаво ќе биде да истражиме за шо не. Скрос. Проверете го проектот. Ја, дефинитивно, јас сум еден од тие што треба да го проверат проектот. Ја завршив со моите проекти, брат. Како што кажав, вреди да се чујат, ако сакате, може да ликнеме нешто од ова. Абсолютно. Се надам дека ќе ви се допадне нешто од ова, и се надам дека ви се свигаше ова епизод, дека што збориме за нова музика, без да може да ви ја презентираме, да ја пуштиме. И останува на вас дали сакате да чуете. Да чуете, ви давам избор. Рајче многу боље од мене ги представува проектите кои ги сакате, кои ги слушаа, али... Ја го правам тоа преку пуштање на истите, и тука некако правиме баланс. Ќе пуштиш нешто од новиот проекти некаде? Кај може да те видат луѓето? Не знам. Уште немам стајано сарато, не знам што кај функционира од ова. Али ова вреди да се слуша Tap to Bottom, дефинитивно. Топ. Тоа е тоа, мислам, за денес дека сме добри. Рекеп на месец и пол
онака од нова музика релизос, буквално можеби последниот пат кога зборевме за нова музика, чисто да направиме мал рикев во тоа што нас ни влегло ротација, што сме слушале и што сме мислеле дека е она deemed worthy да се спомне овде на подкаст и да направиме муабет околу него. Се надавам дека ќе ја чуете музиката, пишете ни. И пета, 87 епизода, that's a wrap. Се гледаме следна епизода, број 88, со тоа што имаме уште 3 до крај, така? Добри сме. Одлични. Фала ви многу, до наредна недела. Чао, дечки.